έχουμε και σκόρδα. Άρα μας έρθουν όλα τις δύο στην ουζιζά, α! Α, νωρίζει, ρε! Σάκα σκόλα έτσι να τα κούπουμε! Πού εί! Σου σήμει εγώ, ρε! Ναι, σου κόλυντα μου κόπρα! Σε να τρώτα στην πόρτσι να μου! Άγε, σύγκτυρ που να δαν, τόκι! Έγα καφέ ανά ό,τι εγώ παράξε! Σου κανείς όμως! Άνε! Σύγκτυρ ούτου κα! За сина му не дал да е дига. За не дал да ли може да ти слепеник ли ле сирота тешко не изе? А како мори тешко не изе? Тешко не му мори. Зошто? Па не знаеш воскресија како е? Но, гузе, пара, а! И кој шо чини да са не? Врт, да са не војте! Врт, врт, спиреќе суда! Речение, писание се срозерели да не накапиш ти ки по путе си пазуваат пи вика за рая да е. Ајде, лепче, лепче, ајде, тази. Аджия, ајде се кура, брај. Чекај, бре, тргај, бре, мизете, бре, ама, бре. Тргај, море, кај. Абе, че ме умриш, Аджия. Ајде, го најдемо, не не рали, бајко. Галимена. Бърен, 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 видис, дар да дави. Много оба. Много оба. Много. Ете, пръстенови. Сакаш други дърденови видис. Влезеш на нутра. Ако влезеш, покажи с так. Слушай. Абе гледай вам, ваму гледай, ей, ваму. Абе за безатният таусата нека мува, че ти влезе. Прибери си до ушите. Немате собери во кадроно. Тебе не плаши се да му го опрем, не боли. Ама, со букај, пајстори. Не да ли гајле, нема ни да сетиш. Ама, полека бе, мајстори. Наточи го тоа бричот, ме одражим да му го опрам. Ајде да го натучам, ајде. Наточи ти ја. Шкрапе, ако шкрапаш да му го опрам, што туку ме матка, ши имам иде да работим и се брз, ајде. И да се разбериме, плајчам со јајца, кој што се договорих, да? Да не излези после ова она. Ако видим уносим 4 јајца сеја, 4 кој ќе го зивам кадрот, а? Ге не бујрум до пазар, а? Да, маме кадрот, и така ништо за ручек нема. Кој ќе мудра ме го пржи не за мера. Ајде, тогај побрзо, ја? Ајде, ајде. Ајде. Ама, што туку? Ме мериш ме мајстори од сите страни, иначе ме купуваш да му се сневиди, а? Ајде, мрзни молце, а? Ти се брза? А? Ми јас имам и готови кадра. Еве, имам готови кадра, избери си кое сакаш. Ха, е. Ајде, по. Ајде, да видам. Ајде. Иде, не бе, иде. О, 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 Ова, ова,
А мамбе на јубата храна иде. Од сите друзи кадра ти тупа на јубата. Па, колку, а? Јајца? Е, јајца, де се договоривме, нема мрдајне тука, а? Слушай, вака, кој што те гледам, шес. Пет. Ајде, дај други тика, ајде. Здрави, жив да си и остари ми се здрави, ајде. Јајца, бе, хе-хе. Едно, две, три, шеќе, прости ми, ајде, и остани се здрави, ајде. Бај, ајде, се здрави да си еш. Ајде, здрави, жив. Ајде. О, чекай. О. О, е, на здрави. Ето така. Готово. Ох, стой! Ох! Ех, ех, пари, бре, клайчене, море! Ха-ха! Бегай, бегай! Че ти го тргни целе бричо, ко на јагне сугаре! Ај ти! Целе! Иди, мамо, да пржиме! Шо да пржиме? Јајце, шо да пржиме! Кој јајце, бре, тоа јајца ли се? Не гледат смутки се, диве! Кој смутки? Лацкаат, ко замрзнат! Ајде! Мамо! Drž ovje da... Šta držav? Čekaj da skrši. Ajde, krši. Ej! Ej, narode! Čuj i počuj! Tije su ima ovci i magarinja kojni prčoj! Tak. Да ги донесите утре рано са бајле. Колку рано? Во 12 сато. Ај, мајката! Ем са бајлем 12! Се става жекција! Добре! Жекција! А тие ж имате кокошки, петли, гуски и пајки. Така. Ги донесите и нив. Че му се сеќа кридета да ти неса јајцата дома. Ама чао, шеф Енди. Каба етлија сум. Брджаур, брецарата, бра. Сеја тебе фрлам во Зандано и таму да скапиш и коската, и главите. Ама чао, шеф Енди, прај себе. Пушти ме кутрата ми, мајка, че ме чека, не сум од уфе. Од кај си бе, Ајван? Од Прилеп, чао, шеф Енди. Ами, задошло дури од Прилеп, бе, да то мајмун да крадало сомун во солур, а? Се ја вадам кубуру и... Ама чао, шеф Енди, каков кубур? Бев гладен, нозе почна да ми се треса снага да папсува. А, Джианкула, ти ми ја сплети оваа кошница. Чеки бе, шо кажеш бе, Ајван? Ти бидиш Аджија Ајкула? Ем Аджија, ем крадело сомун во солун. Ти шајтан бе, а не Аджија. Со какво ум бре домус крадело на белоден, а? Со какво ум, Ефенди. Немој да му вртиш! Еден ум имаше тоа и за лете и за зиме, со какво ум и тоа... Теки, теки! Ако сакаш куртулиш, платиш га за таа 10 алкани. Он, алкан! Сега ќе го бројам до беш, до пет, после вадам кубура и кък! Бим! Ити! Ит! Аман! Аман, чао, Шефенди! Јас су сад еден сиромав човек, момо, каја Джанкула, почеки тој да дојде, че ти плати. Нема чекиш бе, нема чекиш бе! Хајман! Ако сакаш куртулиш, платиш гезата. Ол, ол, пан! Дорт! Ама, не, Феди, каков, каков дорт, каков зорт? Димам јас 10 алтани, се прам ли резил на старост да крадам и шо крадам леп? А како дошло до солун без кашена пара, бе, Ајван? Како дошло? Мислиш ти, јас се прашувам, али че дојдам, али не? Ме довлечка Цревана да му се влечкаат моја стопа на Джианкул. Мене да ме прашува шеф Еди не мрдно од мојот прилеп. Таму никош не останува со празен стомак, овде сум вртав главе. Моја стопа на Джианкул, Ефенди, еден.
Edhe neçek. Shueto. Neçek, neçek. Cici edhe në titis edhe s'kërë edhe sa me vako vje, kone ema në veko. Volem zi e një shrek azizim. Ho, haqi, po më gaj, brate. Uj, ne kërësaka dhe mjë gotër një kuburo, ako ne mudra dhe se t'al tani. Zabadi ala, nikoj nikomu ne mu gotra ga kuburo edno. Drugo, nikoj nikomu za ništo ne mu gotra dhe se t'al tani. Šo velja si nabral, šo pako si bre, a šlak? Čabadži. Nepče. Efendi, kradel ovoj solunski vranđula. Gospodi, gospodi, šo me najde. Ađe, ađe, zar će mosteš novega da praje so mene šo sak, ađe? Vidimo go sada kubor, ađe. Vidimo go, ađero, će mi go preseće grkljeno pred krk da rečam, ađe. Sam si si go baral. Šom ti vajča rakata? Si raskopio i go zondonata. Če te vrvat, ako ne ti govrli Efendijeva kuburovo glaskule, da mu kospi častojš. Ja ću se kula. O dobro će biti za tebe, Efendijeva, da ne te frlavo glaskule, tuku vemnaš da ti dotrgni kuburo. Bro, nema dolgo da se mlačiš. Kako ne? Efendi! Bum! Čo ba džim? A mojov momok te moli da ne govrlaš vo glaskule, tuku vemnaš da mu go trgniš kuburo. Ostani mi so zdravije, sekula, so dobro, so zdravije. Ađe bre! Ađe bre, pekvari mi, ađe bre! Sus bre, Ivan. Hajde, hajde sve da ostaniš. Koga? Vamo će go idiš? Ne, nema ići. Kleći go tuka! Kleći go. Svega tuka će go mižiš, a ja si go brojam do kraj ići. Iđi! Uč! Šubo bil rajo, bre! Moje, živ sum, uđe! Živ sum? Da? Živ sum! Ама бре, а бре, си отидели бре? Кой? Той бре со кубуро. А, той со кубуро? А, си отиде. А, не те за кво човеку? Иво Лисов. Сполай ти, господе. А бре, ти брачето, кај че си? Јас? А. Комшија сум ти, море. Од Мариово сум, од градешница. Ја! Од селото на Пео Мариојцо си? Хо-хо, од него тасело сум, ами ти Пео го знаеш? Шшш, вака сме со Пео. Море, мајка. Абре, ачи, абре, шо ми напре, бре, шо ми остај со нега, бре? Добро, бе, Луиджи, ами, шо ампа е ватило та сте дошле дори ваму во селото? Ампи, ампи, големи синко, ампи. Е, за ампа прашај ме мене, за малу, оној со куборот, Абре, убо ми велеше мајка ми Софија. Сине, не вајче се во исто оро са Джианкува. Тако, таме кер ни било, ни ќе биди. Абре, крвта со бубач ке ти ја пие. Јас сум целио за таа жене, тој кука да кукниш, да пукниш. Син ми алтаните ме ги зеде, ти душава ми ја земаш. Пукни, бре, срце да не пукниш. Пријателе, бидам, чарпаде. Обрати ме, али познаваш ти некого овде во Солунов? Ајде, познавам вас, Солунов. Абе, јас овде ка знам многу луѓе. Ама, не знам вие кој човек го барате. Абе, браче, да се напијаме, да се накркаме троа. Велки од ист вилаец, ме мајга, да... Доста, бре, со тоа твое јадење и пијење не сме дошле овде да локаме. Ами, оне не ранимај ко да го најме. Седи таму, седи таму да те нема. Не може човек од тебе муабе да си направи. Пријателе. Бујдам, чарпаджи. По братим, те гледамо ти добар човек си. Велки срејчата ми те донеси. Сакам малку да помуабетиме со тебе. Син ми, бре, синко, ме запусти. 5000 алтани ми зеде. 5000 алтани? 5000 алтани! Абе, 5000 алтани? 5000 алтани! 5000 алтани! Абе,
ми то немачки на кашлица, бе? Како мачки на кашлица, 5000 алтани, ала го голтнала, господи боже. Мо, решо ти направо. Ти те запустил. Е, Аджија, зему му на човека парите, а бе, код душата на каде си му ја взел. Ме зацрни, пријателе, а ја сирома шол прам, а му верував. Сад него си го имав, син, единец, си се крстев во него. А, таков син, да го немаш порно. Залак да е вака, ќе го земиш и го голпниш. Мумре. Батали го. Мумре, пријателе, жив мумре. Ах, ја штракнат. 5000 алтани му дадов на еден аджами на кого чавка умот му виспила. Чорбаджи, ич не бидува. Не бидува. Ич не бидува на дете толку пари да му се да. Ами ја шуте, ја послушав мајка му. Дај му на детето паричка да брка трговија, да се вешти. Вештер ти душата да му ја валат. Зедал тинге му наброје 5000 алтани. Ама јас бе, пријателе, си го прати по трговија, во Скопје, во Штип, во Битола. А тој дошол дури ваму дженем, ороспи да брка, без берикет челат. Си виде паричка во джебот, па утри на лудости, се пушти шо се вели, кош дребе без оглавник, и на место во Скопје, во Битола, во Штип, дошол дури ваму, во со... Леле, кој не би се расипал во ме убајни, види? Аджија, да не си нарасиш очите, он ти да знаеш, овие градски не се ветрат волко, а бе четизе со сопинци, маме ту, мами ноќе ти вас плача. Ми рекоја дека на вакви ги пропусал парите, бос потрнија да пуса, па дојдов ако може нешто како тука. А да те прашам, Аджија, леба ти, како се вика син ти, да знам и јас да го барам? Санде му е името, Санде. Сина, шо шукавте ли вие таму? Сам ја сумирам од глата, вие бла-бла-бла-бла-бла. А ши ти рече му умри, чаржи, ќе ме земиш на душка. Се разјадов кромит кој некао леука, коленка глувана, ба ти живото да ти вам. А трај ти таму лапни кандило. Аджија, овде. Овде? Абре, не таму да му го прам. Овде. Севезден се врти еден ваш прилепчанец. Так. Севезден. Абе, облечен е во свила, срма, кадифе. И ко че оди вака, ко че оди, како паур. Многу голем курнас. И да видиш како женско е. Женско? Не е женско, мој е машко. Така се облекува како женско. И се вика Цанде. Цанде. Ефенди Цанде. Се зборува дека татко му бил прилепски чорбаджија на злато на алтани лежал и се викал Аджијанкула. На колку години? А Джанкула? Остај го Јанкула, тој и Цанде. Се роди, за Цанде? Умре магарето на Митрета. Вака, Цанде ќе да има, вамо си тамо си ти реком рече 21, тука е на каја. Тој е! Аха, тој е! Ти реком рече шуш-муш 22? Тој е! Че му добам една одбера? Доста, тој е! Ефенди Цанде, море мочко, мрсул, која рамија е тој. Еј, секула бе, а бе кај лапаш муви, го најдов не крвопијецо. Аќе ја 23 ке. Ако ти ја опнам, една 25 ќе ти дам. А каде, каде живе и тој Ефендијата? А, Ефенди Цанде, тој овде живе. Е, се, ја ќе го закола. Се душата луѓе со раце ќе му ја вадам. Ама, Аджија, овде живе и неговата љубовница. Првата ченгија во Солунов. Любовница? Аха. Е, најарно ќе биде, Аджија, овде да го почекаме и да видиш али е тој, али не е тој. Тој е. Тој е. Любовници. Е, ако е тој, ами сега му е мајката, да му влезиме в гостилница и увод да се изнајадиме. А! Уста, да ми ти се познаци, бачен човек на место си бил, а лал да ти млекцето што си го цицал, да ми ти е жива таа мајка што ми те родила. Умен и чесен човек ни прати господ Аджија да го поризаме, да влезиме в гостилница. Глеј, глеј Аджија, како мириса на мискојна. Добре, аз глата не си ја знам кај е, ти само на јадење мислиш да пукниш, да кукниш. Дури не го нам тоја рамија, че го нам. Че го нам и душичката, че му ја вадам. Пријателе, а како се викаше ти, леба ти, јас? Да. Добро, сега. Оти мака ме врашиваш. Абе, Чорбаджи, Пео ме вика. Ти си? Пео Мариовецот. Пео! Ами многу сум слушал за тебе, бе, баце Пео. Сум те видел во Ано на една рака газевци. Сум бил таму, Чорбаджи. Јас, Чорбаджи, сум многу шетан човек. Многу сум шетан.
Не веруваш? Абе, три пъти съм бил в Битола! Еднаш на малце, че поем, дори наверно ще поедем! Брате, како Господ е молан! Не оставай не сами в ова кошница! Море, без тебе пет пари ще ми биде ало! Че си сгубиме в ова салона! Айде, замай го куферо, секула тргай по мене! Да ни поможеш! Приятеле, поможи ми! Че ви поможа, маджия, да му го оправам! Луѓе сме нас, ще се вели! Приятчани просто! Слушай, аджия, е сега вие вака! Вие ще ме почекате овде во Ано! Че те почекате! Че преспијате и после ще бакаме работа! Само. Морам јас сега ќе ме пуштиш да свршам некој работа, слуга сум пустото. И јас шом чемом ќе дам. Ама, така? Ео, брате, не оставај, не да ни поможе. Ајде, секој. Ајде, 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 касни ме троа, ајде. Е, Пео, Пео. Шо беше? Шо су плаши, бе? Седи така нас, седи. Тене шо си, тене шо си, бе? Шо так се каза, така нас. Шо толку мера кова мене? Ајде. За кадро кова, за кадро. Слушай, а ты такой бросаешь ты меня? О! Э, Пео, ты падна секирата во медо, шо сте вели. Еве го. Аджиганкула дошел во Солун, да му иземи алтаните на сина си. На Ефенди Цанде, Курназо Цанде, Ерба по Цанде, а бе се растори от Курназлаци. Ама че го видам сега до кога. Е, сега, ко че го подбери татко му Аджиганкула, пари аш. Она че ги ченофатине, че му и чупни клоците, голевци таја не ичи. И после че му настапиме јас и мојот јашарбек. За него че биди Фатиме, разбирај се. А за мене, за мене че биди пандето, леле, леле, тилето ми те. Абе, шо туку се муташ како мачка пред рај жена овека околу мене? Абе, на осе имаше таја. Осе, бе, Беа, нерде си ме, Беа! Беа! Беа, бе, каде беше? Ей, Јашар, бе, глеле како е пијан, мати маскара. Абе, Беа! Елија! Ей, Беа! Бърм! Тука ја беше ти, а? Тука, тука си. А, Беа, Беа, ајде, викнише тој целе, Берберо целе, свирише Фатиме, ајде! Хеки! Ајде, Беа! Беа! Селе! Айде, става инструментите! Хей! Бе, чекам! Шо си ме вакам дел? Брајче, ја зачитувам дујче, но бе... Абе, резил многу джубе! Абе, вака плашише Фатиме! Аха, сега! Айде, скинише ова! Чекам! Земише тамбура, свирише Фатиме, айде! Сега, чекам! Бе, ше да му правам ова! Шабук, айде, брзо, Феа! На Божина! Шабук, на Божина! Так, шо на Божина? Абе, Фео! Шо сега, да жива, шо сега да ти кажам? Ма, чекай, шо сега да... Абе, абе, дуйчано! Абе, много глупци, бе! Кај ти, бе? Кака е мено? Откаде толку глупци, бе? Абе, да не имаш некоја мачка да ми дајш? Ти дам мачка? А, мачка немам. Ако сакаш да ти нам мачор. Ќе бегуваш на те? Вечером пиеше вода, ја, бе. А, бе. Абе, каква вода, бе. Што ви каже Пеа? Што ви каже Пеа? Што ви каже Пеа? Да бе, глејте! Казам се ми ја шара за рејни. Казам се ми ја шара за рејни. Што ви каже? Кој ви каже? Абе, кој? Абе, кој ни разсипува? Абе, ја сам... Казам се ми ја шара за рејни. Казам се ми ја шара.
Kakav je ovo i kućaško vijajne, molite? Rade. I zar ne sam ti rekao stopati da ne dojdiš sa toj maskara? Ja sem be... Sen i natjed još su, na? Valla i natjed mjorum, valla i bilja i natjed mjorum, Fatime. Yalnız seni düşünüyorum. Ya. Yüreğim yandı senin için, Fatime. Teja. Vallahi. Teja. Ako daješ Davijana, kad ja perdu i letaš od vas, tako da znaješ. A mi je opara u nekoj perdu vnani, Fatime, vidi kakvi se kolci brli sad je džgurat pred kujčava. Ajmo, ajmo li pa i ti pa. Fatime, Fatime si begaš od strajčata. Aha. Ovo je Jašarbek. Jedin, Jašarbek jedin, Sarhoş. Ay yok be Fatime yok. Jedin çorbacıya golem ye. Nogu golem çorbacıya. Na zlato, na altani leži. Aha, aha. Drugi le čupina. Tača po nego, tača kako muvi bez glede. A ne znam ti, zašto si je brkaš strajčava? Teo. Teo, mori, ja si imala mori jedno strajča. Ha, koji, koji? Ah, efendican de moj sreća. Ah, Fatime, Fatime, canım benim, aşkım benim. Fatime, yalnız, yalnız seni düşünüyorum. Ne uyuyorum, ne içiyorum, ne yiyorum. Yalnız seni düşünüyorum, Fatime. Fatime. Ah, Fatime. Ona, şu yokakala mu idealta. Yerim. A ovo je smuklo. Dari je zimli. To je Turčin. To je Turčin, Turčin, oni će ti kažem dupat, hajde se. Jašar bej, hadi git, je ić ben jalnız brakanladın mı? Ama Fatime. Ah, sega peja, hadi, hadi, sikter. Ay. Ay. Şu, što cevap mene daješ, Fatime? David. Da reče, reče Sikter. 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 Abe, jaz ne rezil, ta mene praviše maskara. Mene praviše rezil. A jaz ne rezil, ne maskara. E, dajše tri dena muhlet na Fatime, kažiše ti. Mm-hmm. Posle kažiše mene. Mm-hmm. Ajde, idam sega pijam vino kaj Angela Mrtvakovska. Odi, bek efendi, napise, napise vino. Na... E, abe, o... Kumduralar moje beše? E, tvoj se ti je čevlite, tvoj. Šama smrdiše. Mnogo smrdiše. Tejo. Sote. Mraz be, mraz. Zašto? Mu praviš rabota na Jašarbek, a? A, vide. Ama ako, slušaj, ako. Ako, ima zašto da te plajčan skapo. A i ova Fatimčeo Vidov. Vi udri klocite da ne si pravite pojče Bajram sumot. A be nisa kata cemanem, cemanem, slatki zboru i... A, no, dobro, slatka pisku, voškar, a ša saka Fatime? A be vidi, ta saka svila. Vidi, majka, da. Srme, kibar, biseri, zlato, i gledaš ovo? Vidi, ovo čini samo tri stalte. Podarok za Fatime od Sande. Hehehehe, dene, bace veliki gdje ti potiče. Sate, aj malce da go povatam. A? Ebe malce. Malce. Je. Glem be, glem. Ajde, služi. Pa, služi, bogati luđe ste, nema šo. Ali služi, sande, sande. Trista altani, girdan podaruvate, ko da ste nekoj caroj, bez oko da vi trepni. Lele, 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 kaj si, Adžijanku, a? Da vidiš kako bez berike čela te zapusti. Ebe su, ebe su. A ovo da go vidiš, Adžijanku, a on nekoja strana. Pa posle, dam lata neka te vrkni. Adžijanku, a se jasni drapa kolčišta po prilet. Ovkaj ti, crekaj kukušo, sakaš? Veštiro nema da te čuje. Mm-hmm. Abe, to je vaper ima pari koliko pet boli me. Na altani leži. Mm. E pa, čarči me. I niko aš nema da izači. E, be, satka me. Tiško na cande sa tebe. Zašto? Tiško na cande. Abe, kako vi je zemljen sredina? Mm. Vaka, ti od jednata strana, a toj, mislim, a Fatim od drugata strana. I vaka, samo go molzite. Go molzite. Ako? Molzete go?
Ама ќе видиме до кога маш ко. Нели? Аха. А шо мислиш ти, бе? Од некоја страна да му беше помошник на Цанде, а? А. Абе, жив ќе го изеише, бе. Сапун ќе го свареше за нозе, мија и неј. Аха. А ти го сакаш? Го сакам. Ко брат? Го сакам. Ти Цанде го сакаш, а? Е, бе. Го сакаш ти, не го знаеш колку? Колку? Колку шо сака човеку пијајцата. Yeah. А ти си поголема пијајца од ова Фатиме. И вака како ти е... Овде си му вака закачен и се му го шмукаш. Разбра? Ајде, шо мислите вие со ваше јашар, бе? Со серенадича залажите Фатиме, нели? Цаманам. Дапај си јајца. Ајде. Ако сакате да залажите, дојдете со Алтани, бе, голете, бе, ви си не жуличиш, бе, мој. Ко бе? Кадро Божи, прво, песната, песната. Шише, шише, конјак лари, мирена зара. Шише, шише, конјак лари, мирена зара. Кажи, киртаки ми госта и гердано само за 300 алтани. Да видам? Ај, види го шо, а? Браво, Софија, браво, ете, таков ми те сакам. Па нема се. Но кај сме цене? Готово, готово, ете, ти цан, да нема некој злато. Ево, е син ми. Туј е. Шак ќе го задано. Се ти шо да ќе му ја адам, буќе. Сорот. Чути, бе. Кажи. Шо е ова дјурултија таму? Таму, не, Ана, пео. Пеја! Пеја! Па шо ти тува пеја? Се муташ околу куќава на Фатиме, колко прле пред магарица. Те пратил оној твојон, како беше името на оној турчино? Оној јашар ме. Како, како? Јашар ме. Дојде не да ги замачка очите на Фатиме. Слушай, Пео, шо ќе ми ти речам. Значи, ако ми те зграбчам, кожичето ќе ми ти го одерам. А на твоја ефендија, небо ќе му го продупам, за да му истечи сето вино што го издохал. Ова ви го велам една за секош. Пеки, ефенди Цанде, абе силата ти е во раката. Ама да знаеш, нашио народ рекол ветро шо донесол, джаоло, однесол. Нели? Слушай, Соте, без неш додиш кај киртаки, без оној диамант да не ми се вреќаш. Ама, слушай, киртаки не го дава потрпа. Ама се што сака, дај му! Нели? Еле, писка, кој ќе сврлат! Се! Е, ефенди Цанде, бе, имаш, даваш, трошиш. Море, дурима, нека се арчат, бре, Пео. Не се кува! Шо ти реком јас, а? Аш консум, ефенди Цанде, аферим, еве ти прам тема, не. Ама, се се прашам, ефенди Цанде, абе шо че преиш ти, ко че те подбери татко ти Аджианкула и че те врати назад во Прилеп, а? А да знаеш, во Прилеп многу курназлаци нема. Оти тамо има од курнази по курнази. Ја! Е, Пео, Пео, Бишко Мариовска, ќе си умри со тој ум. Види, Пео, Пео, види, ако не знаеш, ќе ти кажам. Курназлако, Пео, е во ова. Разбираш? Ако некој се праи покурназ од мене, јас него знаеш шо? Шо? А кврц. Ќе му го свиткам врачето и ќе го платам. Дури се алтаните нема од Аджија, хима се за Цандета, со те дај ми го стапо. Ашкол сум, ефенди Цанде, аферум. Еве пак ти прам темане, абе арчето не играчка, 300 000 алтани за еден дјердан.
Ами како? Шо мислиш ти? Фатиме! Фатим да шиташ по улици! Фатиме! Заки! Заки, шебој моја! Ах, Фатиме! Перунико моја! Ах, Заки, аш кам беним! Шекерим беним! Бујрунјо кари, Заки! Пандура! Hadi puštiš Caki gore. Anita! Bujrum, Caki! Bujrum! Ah, gori, Fatime, bujrum, bujrum, a mi kako? Da vidiš, Fatime, što sam ti donel, Fatime! A pe si sinu kraspa! Če te vatam! Če te vatam! Če ti vatam! Bez me fajča koga gospodi bre! Da ne umram duži ne muka! Ađija! Ađija, došto me čovje! Gospodi! Ej, tegaj! Amori! Marko! Sram! Aram da ti je čovjeko, mati maskara go napravi! Rezu! Da prostiš, Ađijeko! Pomoća, nili? Aha! Okno te pukno! Ađija, sega majkata mu je, da mu vlezime nije trojica vav gostilnica, ali i uboda si znalapa me. Kako mi se jadi? Usta da mi ti se pozlati bace čovjek namjesto si bil, a voda ti mlece, mlece to što si go cicao, da mi ti je živa ta majka što mi te rodila. Tako da se zvap ti živi ti takula. Buljum, sedmi Ađija. Sedmi. E, ovde brajča, ti će pa spijame. Če čekame do deka. Efendi Cande, ne izlezi od kaj Fatime? Od kaj ona više? Jako da je Ađija. I posle to, znači nije toj cava, će mu izlezi mi i će očapni me zarad. Šap! Če vidi toj, šo... Au... Pajđa Mojić. Pajđa bre... Jas... Se plašam. De bre, Ađija, što se plašiš da mu gopram? Pa me... Ovo je solum, be čovjek! Seja će vidiš, seja će zapala! Vjerite! Epa, veća! Gostilnica ve drži! Čumovčanec od anđele, mrtva koska. Skraja da je od mene. Glejte, kaj nego vima se šo ti duša saka. Ađija, poveli. Tetovsko, davče, grafče. Drop srma, musaka, sarma so teleško meso i so slaninčinja. Bacepeo, moži za mene rasolnica so popara malo? Da te popar. Aj da ti je bam selskio. A mi novija manđi se ga mi baraš, popara i rasolnica? Čuvo je. Abe, čekajte se ga. Musaka rekov? Ne. Reče, reče musaka. Rekov, eme musaka. Koleka? Čije istuš? Dobro. Svinsko pečeno, svinsko prženo. Luta. Luta, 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 javnija. Polne ti piperki. Luti čoftina. Eh, kočanski oriso pineško. I širden. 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 Pave širden. Polne cu sitno seckano meso teleško. Sitno seckano meso svinsko, džigerčinja, jatki, orivče malce kogu da stegni. Ami vino? Ai!
Aha. I vino? Vino, vino. A kavadarečko vino. Kavadarečko belo. Kavadarečko crno. Poveli. A može i crveno? More, čovjekov džimrija. Evo, aj za tebe, kavadarečko crveno na rigi. Čekajte. Pivate vi ovo? Ali ko će ga plaća se ovo? Ojte vije kaj znajte. Jas ne idam po vas. Pa i... Nema ne stvari za čupanje. Sime, vino, crno, pa vino. Veste me, Hadžija, Hadži nije tamo. Ti će po sejme potroa, će pod kasnime potroa, će se pod apime potroa. Snaga da soberim, Hadžija. Utre ne čeka, luti krvav, boj sa tvoja stande. Ne, bre, Čalmađi, pušti vas sa tebe, čovjek si. Slušaj! Slušaj kako mirisa širdeno kaj angeleta. Tebe, Vosega. Така малце си подврива и се капи. Плива во мрсното. Ми се смеша миризбата од сармата. Расово, убосторен, па ми скои на мириса. Слушаш? Абе, Луиджи, вие знаете ли како мириса графчето кај ангелета? Не! Не знаете? Не. Ајде да то знаете. Чакайте, Луже, голем харч, чуди ми. Ајде, бре, ајде. Ајде, ајде, ајде. Ангеле! Ангеле! Рамчето, ангеле! Ангеле, браво! Одма празни, грабчи. Седи, Чогоча, како празни? Си знаеш. И појче леп. Ko bumbara na lajna će te donesu. Gori babo, stupa, ti sam ti rekla da ne me vikaš pa. Šum vići sam i obleke, ali imaš kljališta za da ne me poznate, ti sam žensko. Kogaj babo, ume v gladavim ti se pušti pa. Pa ti sama tam uri babo me natira da se prepram bo maško. Ako ne treba, kaži. Treba, mor, kako ne trebalo. Da znaje ne. Kirejđite si v jednino ići, dodeka pa tu ovmi ispijevne zajedno. Da znao, ti si žensko, misliš, ti izlezev na nakraj s oni djavo ni ora ni kopa se sobrale s orzaci koje od koji. Jedna noć. E da ti kažu, da se ne ti kažu, da ne ti isplažam. A to veš ona. Gubinav me Lerin, odsednav me kaj Anot, Mitra, Marjovkata, Vricata. E, gledam nešto mnogo da meni se džario, onaj gređijen. Onaj se nosila ga kopat liđen. E, de, onaj gređijen od krivogaštanja, man mordete, krivogaštani. Tanasko činam se, vi kaže. Se džari o mene, se džari. Tanasko, voto da se džari, dobro. E, za mene, de, i nišće duvaj se, pa ti toliko. Na večera to se deše na okal vino, vino to pa ne stoji ko bočva, to pustinje to. Ti veše već je zaspala, tu i taka, legna, kršina me, počne da mrda nešto pod jambolijeta, a mrda i vadi da mi čkrapa soko, to čkrapa i viši taka nekako teško, dlaboko. E,
mori, babo, ti se pristorilo. Pa, temnica, Borina, taj dvaj mi žukala, a tebe ti se pristorilo, dekad ta na skotina mignuo. Te nili ne gledaš nedaleku, mori, babo? Ebre, ne gledam, ne gledam, ovo za tije raoti jako, de, ovako da ti kažem, u kaj mi suđa gruvatna. A mi, ti ako beš oblečena u ženski ališta, šo misliš? Savjet tvoj da, mašala, vidi, mori, vidi tu kaj se, moj še rezil da pukni. Mi, ti da ne misliš, mori babo, od dekapaca se zabrala duri vam u dženemite zaraj druzi maži. Jas... Ti, te znaje me, mor tebe, te znaje me. Si se zabludala po toj tvoj cande, toj pa ništo drugo ne gledaš na okolu. Ako zborom ubeše zbor. Mori babo, a mi... Ajde, reći me, deka će onaj me. Mi ako ne saka da znaj za mene, što mi toliko vreme mi se nema javeno, a? Ni pismo, ni aber, ni nekoj podarok što ga nosi redo ko na svršenica bi pravi. Paco, paco. Oh, ti paco. Oh, Moričedo. E pa to je to, zato grudka mi leži na srce. Da bi ja živi, majka ti, tatko ti tijeće. Vaka, jas ovije moje race, što vete se tresat kodam losani. Jas, obreće žena med nas u rojica, tras po vlako neći da znaj za tebe. Kaj što pluka da ne liži, zašto te go zakolam. Eve, vaka. Babo, a mi, jas nego, užit go sakam. A mi ti go sakaše, more babo, kom kupat ješ mi veleše. Ovo je tvoj sande, momče, na mesto. Na mesto, se kaža mesto. Sjebala pelenata. Zor će se zabarav ne duri vamu, šatatka će zibarav ne. Čego najme. Zemljevo će praorame, kamen na kamen, nema da ostajme. Ajde, kasne me se ga će da. Ne, oti mi se javi. Ti si gine me na redo. Jorgo, facu si Marije. Čekaj, Zemi s penegosice. Penegosice. Brzi s... Brzi ne? Ajde. Svega vidi.
ти? Не вас, еми стора има стедо. Ние сега овде. Овде? Еми, ако сме овде, значи под кафената на сад, а ангелета? Слушай, а да му се бупни ме на ангелета на по една ракичка. Слушай, а да и се бупни ме на ангелейца, а? Но шо не? Да. Бабачко! Давай! До Дукано кив таки усте. Е, па имаш лага. Ако е... Ако сме тука ангелат и останува фурната на неделка... Е, бакалницата на ставрета. Бакалницата на ставрета и магазата на Кери. Е. Абе, на! На! Абе, колко те стана? Много, ама не много, много. Е, не заборавис, оти кив таки има слато. Алтан, бели медзиди, талир, скапсе, копас... Шуго мириса от кангелета. Чомлек. Лук. Абе, кромиче да е. Е, лаго, кромиче. Лук. Има муску загар. Скоро да ќе гремиди. Доста лукос и кромидос, копас! Копас! Копа, да шо правиме? Опа! Чекаме, чекай, не копас! Тако копас! Чекас! Не копас! Прво мерис, после копас! Ајде мерис! Е като пианда тесера. Не може, како може. Боси 120 цветан, 134 не може. Боси! Чуи сте го. Боси! Кри! Кри, че парти ве мојто и ножец на него. Шо? Шо, шо? Е, мистора, има сте едо. Едо, едо. Па овде сме де, еве? Едо като трипа. Слушас. Дали сте? Слушас вие. Слушас празно. Празно твој кефало, микрокефало. Сега видис. Дарзис. Е, гледас ова. Ова керим паса магазин. А, возен. Борис нога до киртак. Ali izbrz, ujedno za Jorgo. Mi se sveće. Vidis, cvetan. Vidis? E, šo vidis? Ako ovde kerim pasa magazi, dojdis ovde dukan kirtaki. E? Moras kopas. Razbiras? Ne razbir. Sada vidis, dojdis. Kade vidis? Gleda se na cvezda. Kade? Не та лево, та. Ако его, јас на море, нок, можам најдам пет евхаристо цвезда. Разбира се. Јас сега, цветане, знаис каде копас. Шесе. Шесе? А? Нема сгрешка? Нема. Ај, Поли. Много морас копас. Како? Морас много копас. Копас. Копас, копас. Зиеш. Копас. Се не разумеш. Копас, а ти? Морас мерис. Барсо. Ајде, копас. Копас, прошле, бе, копас. Ајде, со некој. Не цуи се. Мориш, а ти текна. Шо побегна. Наса. Ајде, човек, човек, човек. Ај. Абе, кој сте вие луѓе, кај сте? Ние сме ти мачни души. Маката не те радури од Прилеп. Али си чул ти за Прилеп? За Прилеп? Кој не чул да му го прам? Току, што ампа е ватило, та сте дошле да ли вам ова соли? Голема ампа, брате Сладо. Тики, ако имаме среќа, ами, да го знаеш тој, шо го бараме. Да го знам? Ха. Ами, ова не е гадешница моја, мали, шо мислиш? Да пукниш, бре, човек, да пукниш.
Zubko, bio je cija, a mi ja sam od Vitolište, od Palislavovci Evdokija. Odavno smo od znači... Od Vitolište si? Šrubo se najdobne. A mi dobro, moritetko, a mi što vam pa je vatlo, ta ste došli da mi vamo sa mnom, a? Bilo mi ne praša, šeke ti kažem, se ga je ovaka. E. Te ne znaješ ti za nekoj cande što ovde žive već je dosta vreme. Sin je nađi Ankula od prilepa, ako si ču, vmrtočka sokače sedi. Čarbađija doptuka biduva. Dobro. A zašto me prašuvate da me prašam sega ja s vas? Ja sam nego spršenica. Aj, džene, vati od tuka. Resome najda pa i šaki? Od koga da mu gopram počna maško i maško se spršuva? Žensko je ta, gale. Žensko. Ovo je žensko da mu gopram? Žensko. Tiki vaka po ojgun je... Во машкијалишта, кога со дни и ноји ќи по ано и по патишта, со кирајджи ја луѓе, секакви крстени, некрстени. Па да ти кажа ми крстени, теба так чине домајчини. А бре, не знаеш кој од која страна ќе ти го поттикни. Така е, тетко, за то. Туку, а, си требало осле паго да клајш кити машкијалишта? Ај, дери, изобрети, бре. Чекай, чекай, како резила ми, и ти си женско. И тебе некој може да топче кори. Се вели збога, бе? Слушна, слушна шо вели чеку. Да ти кажам една новиќ. Вано, на вдинцата Митра Мариовката, а оној киреджијата та на згруби. Така легна ноќ, така решимене. И вати да ми чкрапа вресо окото, чкрапа, вака, чкрапа. Напо, да, да то кажу, да така кој го вака во мачијата. Кој е свршеник? Кој на кого? Ја Танаско хироджијата те начупамо. Не, нале да фатиш како Танаско. Зборуваме за Цанде Нађи Јанкула. Еле, од Митроин. Од кога? А, така, така. Од Митроин? Значи тога чупамо го фука. Су, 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 мина Божик. Мина водици, а ми поклади велици постиватија. Ми се нема јавено. Па дојдовме овде... Чув ме дека е тука, да го најме, а преглас не пушто од себе, али е жив, али не, али мисли на свршувачка, али не. Тетко? Е? Цанде го барате вие? Да каде така, Цанде? Го знам? Не, жителе. Тоа е Цандето од Аджијанкула син му? Е, е, е. Го знам. Абре го знам, златни сестре ми, со Цандета, ја знам. Ден и ноќ заедно. Цанде. Ефенди Цанде овде е голем човек. Цел солун метари му прави. Да го суправи. Дојди вам. Еј, сега. Вие ќе преспијате овде во Анов. Ага. И утре са бајле, јас ќе ве водам во лов. Во лов? Ага. Во лов бори на твојот свршеник Цанде. Пиле е тоа ми? Овој, бабо, овој, пиле, господи. Колко мисла, малку же. Ајте, де, скраси се. Да си се прекрстам да рече, ми мало господ, сполај ти господи. Мајчичке, богородичке, ми ти запалам светја. Голема, голема, голема. Тебе, тебе, света, света петко. На то 12 светче ќе дам две шиши на масло. Ќе дам. Ќе дам. И ти каде ли волна ќе дам. Ќе дајш. Море, ќе дам, јак не сугаре, бил ми го најдов, ме тоа е лез. А ќе дајш? А бро, што ти дајш? Се рекло, роди ме мори мајко со срича, па после фрлиме на буниште. Абе некои се раѓаат во палати, свила, срма, кадифе. Ама на крајот ќе ја заеба работата и оп на буниште. А некои пак од буниште право во палата. Како кој? Тука и парата многу не помага ако не си ачик човек, ако не си отракан. Абе слушај брат, имај ти овде, па ќе ги шенгаш луѓето како што јас ги шенга моите мариовци.
Мој крал да им бидеш. Еве јас. Ништо човек сум. Ама за... Аджијанкула, за Секула, за Евдокија и за Паца. Ова Паца, машала, како е налена. Абе, не сум цар, туку Господ сум ја. А за Ефен Вицанде ќе видам джаол. Оти джаолски ќе го сплеткам. Од едната страна ќе му го натопорам татко му Аджијанкула, а од другата страна ќе му ја напучам Паца. И тогаш, кај ќе ојш бе цаки, кај ќе ојш бе машко, кој ќе те вати пејо во канџите негој, каква земја, бре, земја не прода. Ако ти треба земја, ископај си едно, види колко има, бре. Зошо джабе пари дарчиш? Е, ако си мунасип за света земја, од ахто Светагора, тоа е друго. За таква земја ти зборуваме, за инаква. Думаш ла никоми продаве земја? Не думам, бре. Како не думаш? Па кај да думам. Да ти кажа, Лали, после Авцарев. Ами ники не пръкни без пожолте се. Па така, без мачка, никакво една. Арно, ама која купи земјата од него. Абе света земја која послуги Авцаревката. Абе, ко, знаеш кога стана? Знаеш, и миристо са. Еми како? Слушай, имаш земја за Царевка? За Царев? Има. Имаш? Од најубат. Од манастиро и виром. Види, саде за Царевка, ама шо да ти правам? Немаш среќа. Шо бе, ама? Абе имаш или немаш? Плајчам, не прашам. Имам три врејчи, ама и капари Алипаша. И капари момокот него, 10 гроше и капари. 10 гроша? Абе ти правиш муаме за 10 гроша. Јас ќе ти дам 20 и кажувај колку пари чина да ја живе, да ги носам. Абе шо 20 бре, абе ќе ме одери Алипаша, не би било шо не... Ај, бака, ќе направим. Утре чекам нова галија од Ато Светагора со земја. Чима и за Алипаше, чима и за тебе. Ај, ој, земај добитчето да повариме вреќе. Магаренцева ми е таму за чоша. Ајде, ој, ајде, еве, ја ќе премам. Имаш уште земја? Каква земја, бре? Јас не продавам земја, бре, шо ти е? За света земја прашам. Шо имаш посејано? Ах, имам се што. Пченица, врш, јачмен, урес. Види како. Ова е од манастиро Свети Падапија од Смолани за јачмен и овес. Ова, ова овде, е од манастирот Хилендар за пченица. Ова е од манастиро Хилендар. Калимера! О, Калимера. Филему. Да. Ехо Ананги Апо. Агио Хома, ја Каламбоки, Крисали си таа. А бара земја света за јачмен и овец. Деме галони типоте хорис Агиото Хома. Посел не никнува ништо. Поваме локсирени. А мам бре, се суши бре, се суши. А перси ота не рикси, а потоа Агио Хома и га болико болико бре. Ако посолил света земја, абе берите до немајкаде. Шо да ти правам, немам. Се во оваа земја е зема, пријатело. Ама, утре чекам нова земја од Ато Светагора. Дој утре чин. Има среќа. Има среќа.
Da. E, tebe, kaparos, 30 grosa. Dobro, dobro. Sakam bidam sigur. Sigur bidiš, sigur. Jasno. Sigurno, sigur, ne beri gajle, sigur bidiš. E, e, Leaš, imaš dobiće da je zemiš, zemljavo ti Brajčeva ne čeka. E, imam, tu je zatvurnava. E, tako. A, za luz je imaš zemlja. Kako ne sum imao. Od manastiro vatopedi samo za lozje. E se, davaj kapar i oj, zemaj go dobit će to da tovarime zemljeva. A koliko? E pa vaka koliko, vidi se, će čini od manastiro vatopedi za lozje 36 grosa, od kilendar za pčenica, su pčenica od... 712 groša koza. E, tako. I slušaj, svetata zemlja, će asoliš predi zgrej sunce i pusaj di sunce. Nemoj da te aj greo da ja soliš denski, oti nema da vati. Ajšo! Ajšo, mori! Šove, šovika, ili mi gradite? A svega! Кој работи, мори? Панденце, панденченце, пиленце, злато, сонце, јагне. Со шо, мори? Со овие? Ми глеј празни се. Друго е да речем, ако сега ја сакам мака да те матам и да... Не, море, море! Тргни се и рацето ти че ти исушам. Ај, крши го. Панде, а, слушај, да знаеш, мори, денеска че имаме убав ден. Не ми се верува. А по шо знаеш, море? По тебе, мори, панде. По тебе, се кулаш, те зарам ако ви излегувам насока, или ќе забележам кај што магарина локски од тепешки пра, или пци, кучки, мачки, аргати, амали. А денеска, мори, панде, денеска, мори, твоите убајни вака ме збрложија. Бог пија, шо е, мори, па ти? Коленици ми ги зедоја вака, ми ги пресекоја, с диво ми го искинеја. Мори, како грозија си, мори, панде, шо знам, полекаш вака, биди да ти кажам право. Е, мака, кој што си стоиш, да те вакам, ако да за... Чекай, мори, шамаш! Шамаш, будела! Зато го мислам лошото. Ако не ми го мислиш лошото, арно, нека се најди, ама не ќе умодрине да ме правиш, еј! Хош ти се и твој не, Марио? И се апе! Ама, мори, мало пала во мене! Ако ме видиш кај што трае, буваме тука, ме ќе ме расчеш, гледе, ај, крши гла! Еј, чекай, панде, панде, слушай, чекай, малце, чекай. Седи овде. Слушай, седи. Ако и го сакаш доброто на твојата Фатиме, речи вака. Како бе? Мори, мој он јашардек, а бе се шо има че да изанесе. А да знаете, тој има повеќе од вашиот санде. Аха, па има, има, шо е право. А е вака. Истерајте го цандета, па ќе видите, али е таков, ко шо велиш ти, али е ваков. Вре, вре. Па што си заплати за тој турчен, бе, за тој акмак? Панде, како да ти кажам, мори, мене многу да ти кажам, ака право ми е жал за цандето. Мори, тој, многу го сакам цандето, а ова турчинка ве него ќе го зацрни и то си е наше прилепчан, че си е... Ле, мајче, колку си жалостлив за цандета. Ами твоја турчин не бе да го зацрни, а? Мори, шута, него нека го зацрни. Та е турчинка, тој е турчин, едно врци се, па нека си вада там очите. Марно, велиш, а второ? Шо мори второ? Па кажа шо беше прво и прво, кажи второ и второ, па трето и трето, па... А, второ и второ? Е, слушай се, вам. Фатиме, од Сандета и Шмука се што имаше за Шмука има. Сега на Санде му дојде за коло. Татко му дојде од пилет и пари аш. А трето и трето... Ако Фатиме и Јашарбек, јас мори че земам голем бакшиш од Јашарбек, а тогаш ќе има и неште за тебе, будалче. Абе, како да изборувам, бе, Фео. Таа си го заљуби цандета, везен си е со него, си го знае како диши, ами твој Јашарбек ни го знае ни. Е, нека го проба, па ќе го знае и него. Како да го проба, бе, Ашлак? Се знае како се прави. Санде, толку е љубоморишо, че е заколико пиле, море. И зошто од готоа да си прави вересија? Ете, со Санде работите добро јот. Добро јот сега, мори.
А кога татко му, а джиян плаче год дечка негово прилеп, чуй и да заедно со негово прилеп, мори? А? Прилеп. Е, виде? Ала сандък. Е, виде, ала сандък. Сега, мори панде, водата удри на нашата воденица. Ай, мори. Ай, мори, речи, некоја зе имајан турчин за маш. Че прегориш? Ми... Ай, речи. Да прогорам, повидиш, е. Ако... Ако... Кажи, мори, шо паме. Па... Ако ме... Чекай. Прво кажи шо. Ей. Ако ме... Кажи, мори, шо. Ако ме... Иди, иди. Ако ме патни. А, чекай, паме, ме потива. Абри, аз не ме мара, не знам. Глата ми я скаши. Че ми ја дупнеше глата за малце. Ай, чекай, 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 секула. Секула, машко, тргни граце да ќе се наспичиш. Ајде. Не, не, не сум јас, Васе, Пео. Шоп, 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 шоп. Абе, дживчен, че да те знам и од кај си, нема да ти поможе од кај мене никакви шарети. Шоп, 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 шоп. Знам сад дека сте од Прилеп. Аха, суме вишол кај се мутате по ништа на икавињана. Шо, шо, шо. Ей, бегај, бегај бе, пушти ме! Ардо! Дај брат, колку шо сакаш. А. Дори не ме го погодиш името, нема, пуштај ме. Шум јас некој ќе фатам со мојеве клешни. Абе! Ардо! Пуштај! Блаже! Шо бе? А. Рампо? Не? Добро. Сире? А? Погоди. Раз бе, Пео, откај знаеш оди сум јас. Море, мајка, да голема работа. Абе, вие, прилепчаните, или се викате Чире, или Рампо, или Блаже. Трето нема. Така. А дека сте прилепчани, слушнава цекува, тој ми каже. Ево. Ей, абе, чекайте, бе. Ој нема риовците барат под дрво и под камен. Сред душкат по прилепски и бетонски наној мислат, таму се војваш. Ама ме испоши и на полни бачвиве. Ами да ти речам, тебе, Ромашко, ај сега рипни овде во Бунаров, че рипниш, а? А? Е, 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 ба, го, го, најде, вај се. Пео, Пео! Чекай, то си е ваша работа. Туку, кажи ми ти мене, кај можеме да го најме еден наш другар, Санде. Оној син му да джианку, оној чорбаджијата што се раскажува за неговото богатство. Веќе три од нас месо кираджирово солун го бараме од него ни трага. Ги пребаравме сите таништа, сите пазаришта, сите бакалници, сите продавници. Пео! Кој ќе бараш трговица, се знае кај се вртка тој Пео. На пазаришта, в Дуичани. Абе, ќе ми ја скажиш лаката, полека мајката. Ќе ви кажам. Чекајте. Еј, а го побаравте во кафаните? М? Кај ороспиите? А? Ороспиите? Чекај малце, чекај малце, да. Чекај. Сега ќе видиш. Панде! Панде, мори! Кој е? Кој вика? Татко е на невестата. Еј, дома е, мори, ефенди Цанде. Чекай, мори, ефенди Цанде, тебе па... Панде. Леле, кого гле, чире и важе. Абе, леле, бре, кој ви? Шовара, панде, тука. Како бе, шовара? Е, знаете, панде? Абе, ова, джолче не се реше. А? Биде. Ај, јај, јај, бре, глеј го, ово е важе, бре, колка поръснал. Бре, важе, дече во Прилепко не оставаше да поминаваше мало да не ништитеш. Модрење не правеше, бре. И сега ќе те направам, мри панде, кој што сум си загладне двака. Е, панде! Панде, што дека спушти, сама си го бараш, што дека спушти. Панде, че? Не, не, заглас. Не, чија, не, не, заглас, чија, не. Пандура! Пандура, мори, каков је овај викотница, мори? Ами, Фатиме, двајца да дадиш од Прилепце. А? А, е, хади, бујрун горе. Оде, ке, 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 ке! Добро ша, сестро, го бараме ефенди Цанде. Ај, Цаки. Цаки, сени ареорва. Хајде, може, влезеш однако. Кој ме бара, Фатиме?
A pa evo staj kao si legni mestinare, što vara bolo čovjek ne može da... Sande be. Abe, čire be. Abe, sande be. Sande be, paže be. Sande be. Abe, braća. Abe, sande. Nije, nije mo stovno. Nije. Ma što barate tu kada vrate be? Tebe, te barate be. Oti, brati, oti. Ima me rabota. Rabota. Caki. Idi me goru. Kade, caki. Ako gore be, ne gore, ne, ne, čekaj, ja skazam da... Imbular, Caki. Kardaši, Fatime, Justine, Čor Memešin, Sekredo. Kardaš le. Ađe, Janku, da se ga čego vidiš tim ti. Ađi, tum, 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 tum. Vidi go na nevik na gorec zvero jedan. Ljubomori. A čire be, vaka život se žive, brat, a neko nas liži me šećer preku džam. Morej da vi kažu, a neće verujete be, takva ljubov ni bilo, ni će bidi od utro do noće, kaj ne? Bože be, abe prate be, abe, Ardo še bi dodav tebe! Odmajte na to, Sande! Odmajte na to! More, mažišta, surtuci, zastati, bravo, spašala! Ovoj mal si ostana? Mal. Znevo je. Slušaj, kažete sa brgu, otkaj idite? Preko Bitova, Alerin, Voden, Solu. Taka, i šo ima novo, mislam? Kako organizacijata, a? Caki, te pozdravi, vojvoda Tajane. Abe, prostati, prostati! Dobro, ne. Da, te pozdravi. Mene, da. A, se žive, ko je lošo, ko je beter? A, taka. A, glem, i ti ne si kurtulilo dobro, ta? Bela ko sneg, slatka ko med, šo veli narodeca. E, pa vidi, čire, ali će te nalegni dobro, ali zlo zavisi od tebe samio. Znači, živel Arno, živel lošo, dumriš, moraš, nema mrdajne. Zato udri, bratko, na život. Boga mi, Arno, zboraš, a uše po Arno si go naredil života. Ja smom, baka si go naredam život od imov tatko Adžijankula, koji niti jadi, niti piji, sada pojše da spečali za tebe ovdje kada ti ugodi, da uživaš. E pa, Boga mi, uživam. Mlad sum, srećen sum što se veli, imam pari za vrlanje što se veli, ne li je taka, Fatime? Taka je sreća moja, sevdo moj golem. Hadi, bakneš mene. Ađi ja! Srećen sum, imam pari za vrlanje što se veli, ali si ti... Pečalo, trunđa tuban, ali si se proteo zali kustima ko moja i proplesta se o raspive, so krvive, sova! Sova! Ne vedem, što je? Sova! Sova! Što čutiš? Haj se, moj te alko! Što čutiš? Koji si be ti? Ej, koji su! Abe, što se kažeš obrije, bete? Altanite moj, si gi svakam sinoraš tijata moja! Kakvi altani, ja snemam aber ni za tebe, ni za tvojte, abe, koji si be ti, be? Ej, ne me pozdravljaj, efendi Cande! Sakula, be! Mora sakula, kaj si? Eve, sluvače, šo ima? Abe, ne me poznao, efendi Cande! Ko je, be? Seja će te sakula. Poleka, be! Kako ti me sakuliš, be, taka, be? Poleka, se koje uživče? Čekaj da prašam uvjetu, ljudje, be! Da li znajte koje... Daj pišlo, da ti pišla bomba. Polega ti, daj bomba tamo tebe. Daj bomba tebe! Čekaj, čekaj, ko je ovo, znaš ti? Amaj, ljudi! Ne vidaj, ljudi! Vidite! Abre, ja ću se izbiti! Abre, ja ću se izbiti! Aman, pomoš! Ne oluyor burada ne? Pomoş! Kim oldun? Ne o? Bıçağı çıkarmışsın, horozumu keseceksin! Aman efendi, sin mi? Sakaş ya da me zakoni. Me zakla efendi, me zakla! Laži! Patine, kaži, patine, kaži! Çavuş efendi! Bu adam işte bıçak çıkardı benim sevgilime. Aaa! Çabuk buna hapse götürün! Hadi be! Kişoğlu! Hadi be! Ama! Sekret be Lüce be! Abi ne be! Kusma Cavuş! Ne yazmaz! Cavuş! Cavuş! Onu değil be! Bunu! Dur! Onu değil! Bunu! Bu koca! Hadi be! Çabuk ol! Sivri Lüce sakın! Kusma Cavuş! Ben bunu! Hadi be! Hadi be! Çalışın!
Pandura. Epa, briči se. Aman, mori Pandura, rezi, mori Pandura, kako može se mori žena, pa briči se, mori. Sande, Sande, igrački pački. Sande, brat, Ardoto ne idi vednaš, a za lošto durcoko da trepniš, tuka je. Sande, da barame čare. Dojme kaj komandiro pred da go skršat od manje stario. Pa ne čuješ to da go ostajme. Ne. Sande, Sande, smisli nekoj marive da okurtulive stario, Sande. Sande. Abe, Sande, be. Abe, Sande, be. Sande, be. Abe, Sande, stani. Abe, Sande, ne li se zdrvil? Sande, beš. Čekajte, poljaka, braća. Kako reče? Марифет, да измисля Марифет да го куртувам стариот. Абе, јас лесно ке дам Марифет да го куртувам него, туку јас. Јас како да се куртувам од него, како да ги дам парите што ги запустим, најме, како чире. Боже, како, боже. Ке најме чаре. Откаде? Ке најме чаре. Банката. Отоманската. Отоманската банка. Отоманската банка. Ах, пара курва. Кој е скало мене? Ах, Фатиме, Алтан мој, Фатиме, јас викала тебе. Јас, Фатиме, имам една мала работа да свршам со браќата и веднаш ке ми ти се вратам. Цаки, јас тебе чекала до ноќ. А јас дојдела до Сабајле, Фатиме. Јас чекала, Цаки. Јас дојдела. Хајде, браќа, по мене! По тебе! По тебе! Галимера, Јоргати. Галимера, Филево. Узиванти, а? Узиванти. И овде е ко дома. Охи, охи дома. Како ме охи дома, како охи дома, бе. Како си спужило, но уште Марија ти одреси. А, и Димитрако. Да, и ште бре, после Јорго, место да копа ќе дупи. И шо ќе бре. Охи спити. Јорго, Ференеро. Јорго, Хизетонеро. Јорго, да се те запуним. Јорго крата то педи, ја то педи, уе, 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 а ке ја Јоргос, Јоргос напиш, Јоргос седи с дома, Јоргос носи с вода, Јоргос пали с вода, Јоргос дай сапуни, Јоргос трди с дете, а што е Јоргос? Јоргос морнарос, Јоргос сака да зиви на море, сака ти сина, и сина, морцка ти сина. Морцка, овде имаш не морцка, гробцка ти сина. Јоргос сака сирина. Сирина? Камо ширина оде на ширина, ширина, камо ширина? Кога земис алтан злато бели медзиди од Киртаки, талир, Јорго земис Димитракос и Марија, купи слагија и зиви на море, узиванција, халкидики, море, Марија, Димитракос, то зиот. Море, Марија и Деспина ќе... Не, не Деспина, мака ќе правиме. Киртаке ќе го грабине, никој да не знае. И ти, Мари? Црно ми се пишува. Е, Црпко! Не, ти, Мари. Јутук забори на цепења, не глад да те мочам. Што рече? Не, тебе, Мари. Ај, ојце. Барав, пребарав, кај да се глад, ми најдов ко бумбар на лајно, кај ја джјанкула. Али не го знае, бре. Убо ми велеше мајка ми Софија, сине, е, сине, ама сега тој вапц. Ако, за таму тој е. Ама јадењето, пијањето, спијањето, стана неплатени, се и мене чебе чапнат загужа, и ете, ај сум се ношу вапц. Шо да правам, шо да чинам, Абре, кај се джембо со тебе, цепео тој да ми поможи. О, ой, мајко, шо да правам, шо да чина. Давај, шо да правам? Ба, цепео, о тебе ми те барам, бре, ба, цепео. Чекаме, чекаме, чекаме. Шо да правам, шо да? Шо да правиш? Ја ќе ти кажа. Ај, ти кажа. Слиши, ќе пойдиш она мука и она врата, не? Ќе пойдиш кај на зичо... Бе, кај си, каде море? Пој добре. Ами ќе леш опараш да ти кажам прво, Радо. Че пойдиш, че тропниш. Че тропниш. Че тропниш и че прашаш. Дали е тука сотка пискуло? Кој? Ага, сотка. Дали е тука сотка пискуло? Да, да. Е, ако е тука, ќе мрачиш вака.
соте. Тръчи колко шо мойш, не мойш. На твоят ефенди Цанде му дойде татко му Аджиян Кулор Прилеп и му донесе стока за 3000 алтани. 3000? Толко. Е сега. И? Кочански ориз. Да. Велешко масло. Бучински кломит, Прилепски тутун, Тетовски граф, рековни кломит, Може и малко бияно сирене, малко да. Ай, може. Ето, речи, три сирчина, те пана Мариоско сирене, доста се, ай сега ой. Ай сега ой. Е, цеху, цеху. Немой да те лажи, Господ, да му речиш дека я те прайчам. Ай, ай, ай. Е, зато, ей. Ай, ай, сока е! Оле му скри се, бързо! Панде! Панденце! Кой е? Кай си ме? Кой вика? Филенце шарен! Леле панде! Жива че ти изям! Слушай, да не ме чуе, Фатиме Резилчеве на приморе. Не, море, како е заблудена водаројне от Санде, ни гледа, ни слуша туку. Ай, качи се, прагоре, да ти кажа. Ай, нико ще се качам. Ся, панде, жива ти ти изя. Ай, бъце пи, ай, ой. Ай, бе. А много е сака мене панде, вода бе го чепни, бе. Абе, чекай малце, така машко, бе. Чекай, бе, песи сину еден, бе. Абе, няма и таката работа, бе. Абе, чекай, ще ти... Шо стоиш тука ти? Маре, шо стоиш тука како дибек? Абе, абе, оди ваму, трупай чу. Абе, диби, абе, трупай чу. Айде. Айде, почни. Кое? Кое вика? Ей. Губар, шо ти пискло? Губар, шо ти пискло? Кого губараш, бре, човек? Устан да ти зборува, носа ти слуша. Абе, го барам, сотка пискуло, викай! Го барам, сотка пискуло, викай! Ой, господи! Соте, бе! Хайде! Бебри, панденци! Кое не бара мене, бе? Бака! Бака, бака! Не мене! Нео! Ясу Секула! Кой си? Секула! Слугата на Аджиянкула Будала! Слугата на Аджиянкула Будала! Секула! Пианичиште едно! Шо те, бре, ти си? Абре, шо ампате доле каламо? Кай, ти мори, ке лайце! Ей, шо е? Еми, дойдов не со Аджиянкула по троа трговија. Донесов не... Стока! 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 Стока, стока донесов не. Мамре! Велешки граф столка. Ай! Тетовско масло столка. Не бре. Кочански ориц. Кочански... Ориц. Јајца столка. Бучински бијан кромит столка. И... Мариовски тутун. Мариовски тутун столка. И прилепска риба столка. Се на се столка за... За... 3000 алтани. За 300000 алтани. За колку? 300000 алтани, бе, соте. Абе, сотка. Абе, абе, секула, бе. Абе, ти прекажаш и работата, бајката. Абе, шо, абе, шо, ако се лажи, не се лажи, шо сега ти? Секула! А? Секула! Абе, брат, ај, качи се горе, а? Па че се напијаме нешто. А за кркање има? Абе, има како не. А шо, има и за... Абе, на цурук штица газите ти и твојот ефенди Цанде. Море, че не вати пео, бе. Че не вати пео, че не вудбоса, мамето, мамино, че ви го разплачи. Само, чекайте уше малце. Чекайте, па че видите. Thank you.
Κυρτάκη. Καλημέρα. Κυρτάκη. Μπερζάλαν. Μπερζάλαν. Τσέκα, πότσε και μάλιστα, κυρτάκη. Κυρτάκη. Δίδω φιά. Τσέκα. Κακοσόν. Πάνω από ζενσκό. Θα ζνάεις κάκο κάνεις τη ντουσα σάτκα. Α, τα κατουσα γκουσκά. Μπερζάλαμ καί, αν ούμα φάτιμε. Ρετσέλαμε ένα πάντορα όνας άκας τζέρταν ο τμπισερού ύβητης. Καλό ζέρταν. Ναι, όχι φάτις. Κοιτάκι, σέγα. Όνα έφεντη ζάν δε είμαι λόμνο που άλτανο. Μα είμαι, ζνάει, ζνάει. Ναι, τσέκαι. Ναι, νόβο άλτανο. Νόβο. Νόβο. Μου δώνες μου τάτκο πίλε. Κοιτάκι, σέγα κοιτάκι, πρώτα εις. Αν είμαι Φάτιμα, κουπείς. Α, έφερε τη ζάντε, πλάτης. Τα κακέ, τα κακέ. Γιας μου πως πέτσι, κοιτάκι, κοιτάκι. Θέλω να παντρευτώ. Σω αυτέ μου. Θα σπορείς, τι είναι νέα Ζικαρτσκή. Για, για, για. Κόιε, κοϊτσβορί! Γεια, γεια, κυρτάκι. Ντόνελα τζέρτανο τμπίσεροβιζα, άνουμα φάτιμε. Άντι, μπουϊρόν κυρτάκι, μπουϊρόν. Να βρε με το είδησε κυρτάκι. Άντι, δες τα έγκερταν να πάντουρα. Άνουμα φάτιμε, ακούει. Με είναι πλάτης. Κάκο μπρε κυρτάκι, κοίτευε πλάτης. Εφεντή τσάντε πλάτης. Εφεντή τσάντε. Κυρτάκι. Κάτσε πάρα από γκέρδα, να. Να, είμαστε τρίες μπίσεροβοι, σε καμπίσερ πέτ άλταναβοι. Μπέσερ άλταν. Ότο μπίσερ μπέσερ άλταν, είναι ζελιά. Τρέπα πλάτης, δέστα πες άλταναβοι. Γεια. Στο υπέρ. Στο υπέρ, γκρέσεις. Σταρό, άρα. Γκρέσεις, σταρό, χαρό. Αντί, δες γκέρδα να πάντρα. Ευχαριστώ πολύ. Για, ναι, δεν είσαι μπισερούβι. Είμαστε Αλτανόβι, είμαστε μπισερούβι. Ναι, είμαστε Αλτανόβι, ναι, είμαστε μπισερούβι. Αμα κυρτάκι, το ειστάρε το κμούδο το γκοτβέδο βαψάνα, μπρε, ότι εγώ να πάτε με φέντη τσάν δεν είναι βίντεο, ni τσουέν za ništo. Ništo. Αμα. Τάτκο μου, να έφεντη τσάν δε. Να βυστεί να το είδε ω τρίλεπ, μου τον έσαι ένα τσούντο στο κάζε, στο ήλιο διάλτανοι. Το ήλιο διάλτανοι. Βόντις μένε και ανούμα Φάτιμα. Άντε, βόντις, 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 κρυσίγου, α! Προκάζεις πέρα, κυρτάκι πρώτα εις, ανούμα Φάτιμα κούπης, επενδιτσάντε πλάτης. Άιντε, άιντε, κυρτάκι βλέπω, βαϊ, άιντε, δώστα ντράπας κόλτσιστα. Ντράπας, μόλις... Ναι, αυτό δεν με μόλις, μπρε, άμα βλέπει, λέλε, βρίστε κλάτα. Μια πουκάω. Πού είναι? Κοντά είναι η θάλασσα. Α, θάλασσα. Τι, σε βίδε να γάζω, δέκας με μπλίζω το μωρετό. Τι βίδε τέμε γάζω, γιας ζνάεις, γιας μωρε ζνάεις. Λίζει βίδης. Στο. Εστο. Σο λένο. Σο λένο. Βόδις πράβο μωρε. Σουσέ, ακο ετάκα και σε εισποτάδι με κογλούφτσι. Άιντε, όδης. Πουλεκάτσε. Όπα. Αι. Όπα. Ако име пола пештерава, не ќе стигниме в море, ами ќе стигниме дури кај плетвар Прилепско, джунки целата плетварска планина.
Тут целата Плетварска планина оздола е шуприла и имало пат, шо води дури овде, во Солуно. А? Некојаш? А некој? Лорджија? Ой! Се скри еден цаја на една пута во Плетварската планина. Негој Йорд, мркајќи го зајако се загинал. Ложијата чекал да излези зајако бајаги време. Бреко чекал брего вабиларно, ама не излегува, е че она и теница. Не, по некој сад ложијата тргнал напад за сол. На четвртиот дек, од една дупка кај морето, близо во рто и веднаш си го познал стопанец. Ви велам, шо влеговме во оваа пештера, можеме да биме кај шо сакаме, чунки се доздола е шуприло. Шуприло, твој кефало. Јас има снос ова лоди справо море. Абе, ова шо ќе види влеје? Сега ќе види стоје. Видис? И... Вода, води справо море, што кази се? Море или планина исто не а, исто. В морето се испудариме? Да. А на предвор пашибозу ке ја личари че не вадат? Че не вадат. Абе личи. Да се врајчаме, дори сме живи и здрави. Абе јас сум за врајчање, а вие тако сакаче. А че каже? А че каже? Јас сум за врајчање? Ајде бре, Јоргош. Чекај, мој. Чекај се. Ей, цека се! Шо цека бе? Шо цека бе? Ако ја дуите, знајте, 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 Жинди, бено мале, туп, кесечи. Та, алтынларымы чалмая келмиштирле. Жинди, жинди бен онлары коркутача. Жинди коркутача. Кяраталар, мискин, пешер ерфы. Жинди бен онлары. Вапир бе, токмак. Затоа се вкочени. Коци се? Ами, не го познавате ли Дервишу? Кој бе? Ооо, Дервиш мојем, они стокопас слато киртаки 30 години. Што? Ами тој ако не излегал, ми че изгинем и ние овде бе? Не пласис јас тука. Оди справо јас знајс. Ајде. Ајде не пласис. Мора Јорго, со тебе. Мора Јорго, али. Мора Јорго, али. Мора Јорго, али. Шо имала късме, таза ме? Слушай, полека се, секунд, држи! Полека бе, пијаличиш се бе, не гледаш кај бе. Хај, држи се за ме, јас ќе не држам. И ти ој, така бе. Види, ти кажам се, сега знаеш ли ти шо е најважно? Знам. Шо?
да си измочаме. Е, ама срамо се, оче, оче се. Секула, секула, чеги. Шо преди ме секула? Секула, бре! Ама, бе! Ама, бе, вина тук го изтурих. Виното съм го изтурих. Слушай, да ти кажа, знаеш ти защо е най-ва? Да го найме Аджи Янко Лайчо, ме си. Е, со тебе сутка си от свете мој. Чувал ли си има Фатимче на твоја сутка? Абе, убо, бе, убо, види го, балончо е полно, бе. Убо ми велеше мене мајка ми Стојан и татко ми Софија да се одучам од пијање, ама песотка сапница се одучува, та јас да се одучам. Кај си ле, Софија? Шопреш долу, не пијаничиште си си спијаве. Бачам јајка, Шопрат долу. И така ми велеше мајка ми Стојан да се одучам од пијање, ама песотка сапница се одучува, та јас да се одучам. Остај го, бе. Остај го, бе. Слушай, да го најме Аджи Јанко. Ај, шо ме? Шо го најме? Е, слушай. Што бе? Шо го најме? Ка ти чоје, бе? Кој бе? Изгледа, бе, не сакам да чујам за него. Шуло Винци има Фатимчено твоје, што те? Секула. Секула, бе, брат, ми гледај Винце, бе. Ами од ова пумо има ли, бе, види го. Фатимско Винце, бе? Да, бе. Убо ми велеше мене мајка ми Стојар велеше. Сине, оди кај ќе одиш, право в кафеана да си влезиш. Уше ти ми треба да крепа. Добро се остретли сте. Добро, не ли? И па добро ке таке како си шопреш, добар си, арен си, добар си. Добро, мило ми е ке таке. Анума Фатиме. Е, шо Анума Фатиме? Зими со дјајден дзердан. Што? Убав дзердан, 30 бисерови. Сека бисер 5 алтанови. И сега треба платиш 200 алтанови. Колку ке таке? Е, стој пес, греси се. Е, добро, Киртаки, добро, ајде, дојди и попозна, ќе ми ти ги донесам парите, ајде. Е, пенди, Занде, кажи, Киртаки. Анума, Фатиме, бидиш много задоволен. Е, арно, дарно. Много убав церта, много. Види, Киртаки, ако е таа задоволен, јас сум уште позадоволна. Ајде, дојди и попозна, ќе ми ти ги донесам парите, ајде. Е, пенди, Занде. Киртаки. Ја треба с Алтанови плати сега. Реков, дојди и попозна, иде, преправам, ајде, тоби се, бргу! Тоби се! Добро. Ко ја дојди спопосле? Ајде! Ја сигур врати спопосле. Тепсе! Море, катил човек! Крлеш, Елрин! Да е кабил, во една капка вода би му дел. Ах, Фатиме, си пееш, а? Алтан мој, како ти знам пред двоите очи, посрамотено татко би како? Ќе појдам, шо сака нека биде. Фатиме! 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 Цаки! Фатиме, јас сум, Фатиме! Цаки! Фатиме! Цвејче моје шарено! Цаки, шебој моја! Ади моји! Ади, качу! Ади! Фатиме! Перунико моја! Цаки! Магдонос моја! Јам беним! Шекерим беним! Јам да зем беним, Фатиме! Седни, алтан мој! Цаки! Кажи, Фатиме! Ја све чујаш и све разбираш. Аха, шо си чула, шо си разбрала, Фатиме? Цаки! Дека дошла татко ти, Цаки! А ти не и чула јас да знам, а? Абре, како не, ах се поста работата. Ако и ти кажа мамицата да му ја распочам, кажи кој ти. Слугата негов бидеше овде и речеше дека дошла татко ти и дека донесила много стокови. За 100.000 алтанови. И ја пратила сотке, земила татко ти донесила. О, требаше прво мене да ме праша, копиле, краставо, гркало ти му изварам, гркало ти му изварам, така да знај. Кажи, Фатиме. Кажи. Ама тој правил тој за твој добро, Цаки. Не, Фатиме, не. Тој правил за моје лошо, Фатиме. Сега морам... Ушти ме, Фатиме, жити мене. Фатиме, не сега. Морам, ај прво слугата си го најдам. Фатиме, немој. Фатиме, не испути, Фатиме. Немој жити мене, Фатиме, кај. Ти ме оставила? Ама јас дојдала, Фатиме. Јас тебе чекала до ноќ. Јас дојдала, Фатиме. Жими тебе дојдала, Фатиме. Јас тебе чекала. Знам, Фатиме. Знам, чекала сама, Фатиме, јас дојдала. Фатиме, јас дојдала. Седи ми со здрави. Чекаме, Фатиме. Дојдала! Ах, вода. Харде, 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 Харде,
Pogodi, koji to je? Koji to je? A be tako ti dođe! Abe, kete, udam! Ej, abe, kete, odam! Čekaj, znači kako ja ne! Što napre? Ne li su mi ja ostala rabote? Ne si ja ostala, so te si ja postala, mama ta miba. Zašto? Za džabe, abe, ti ne znaš kako se zna. Sidi tamo ti kažem, sidi tamo ti kažem. Abe, ti ne znaš neka tu je moj tatko, netatko, došao vo solu not Esapo da mi go napreji. Da vidi no što altanite su mi gi potrošil. Ja. Abe, ti ne znaš neka pred Fatime na mene se nafrli so nož borajke se gi altanite. A ti? Što napre? Što ja se napre, bolim da ne go poznam. A tu je? Zbesna. Sakaše da me zakoli. Sreća od nekade da trča za ptiti go frlja vaps. Ajde da ne vidi da tako ne bude sad. Lele, neko njego kroji čurko. A niko neke je sade peve. Tuj, tuj, tako će ti go načuka. Ne znam. Tuj, ne možeš posle da go izvajiš. Ne znam, sote. Ne znam, sote, brate, niko je nišo. Ama mi sine da go zajam nožo. I da se go brznam pravo sote. Lele, mori majče. Lele, mori majče, što naprava. Sade. Sande. Kaži, sote. Šo je, be, sote? Abe, toro, be, kaži šo je, šo tako bižiš? Abe, ajst! Abe, kaži! Abe, ima jedin lek! Ima, hajde, kaži ko. Kaži, ama će praviš sve šo će ti reći. Sve će pravim, samo pomage, brate. Slušaj se, ovo. Kaži. Znači, će poviš kaj fati. Pa, ne bi kaj njim, da. Ti će i kažeš sve ko šo je. Znači, će poviš kaj fati, be. Dobre. Abe, kako da pomer? Abe, kako da i kažem sebe? Abe, podno kje si vrstam kamen okolo vrato ti šlup more ribite da bi znala nekako... Ne, Cande! Čekaj, Cande! Čekaj, ti to duh kažem. Slušaj vam, če pojiš kaj pa... Dobro. Vi čekaj, nekako... Kuku! Pa to budi je, da. A da? Dobro. Dobro, posle? E, posle. Posle? Čego ne govori me kir taki? Ne bi kaj. Nego as toka da mu prikaže me na tatko ti ko naša. Zato bidi dobar so kirtaki. Leta magare to? Ne leta. Abe leta? Leta ma nisko. Leta, slušaj. E se, abe taj popriberi se malku. Čuj me gore kaj Fatime. Daj, či daješ nekoj altan za podarok? Tak. Imaš li altani? Altani? Da. Imam sote u 650 altani. Ajde. Ama, to je sve što imame. Posle što pravime. Abe posle ćemo, ja mislim je za posle. Su altanite site vratinice otvoreni. Ajde, dođe me gore. Ja, dojde la efendi Cande. Gledam te kad dojde la. A zašto dojde la djavol da te zemela? Ti recela dojde la posle i mene dade 105 altanovi. Nema kentanki kako ne. Caki altani pojče deneši. Nema. Bi svadba pomina altani jok. Svadba! Boj ženiš. No imaš girtaki stokovi, imaš bisero, imaš gerdaru, imaš salkovi, imaš i na dućan. Kitaki, slušti me, žiti mene. Ajde, trebi se. Durne sam ti go napel grbot komevot. Abe, trebi se, bre. Abe, šiš, bre. Iš, bre. Šiš, bre. Iš, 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 bre. Ja ne kokoska. Ja bara svoj altanovi razmiram svoj. Platiš čega? Dobro, rekom, dojdi po posle. Čega je posle, platiš čega? Dobro, ovo je nesosite. Abre, kako je čega posle, koga je posle, posle? Čega je posle. Abre, čekaj me, mako. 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 Čekaj golem, efendi Cande. Spolaj, golem. Ja, odiš malku na cengija. Ja, treba si. Mnogo dobar čovjek. Mnogo dobar čovjek. Malo, amal. Amal, majstorče. Thank you.
Ja pio sam možda da šeitan. Efendi, ja evo... Ka... Se ne vidiš, kapak! A da, vidi ba ka, kardaš, efendi, ko me prašaš tako u voći ti kažem, pravo će ti kažem. Znaš, ko umre, tatko mi, ko umre, tatko mi, mi kaža po 5 godini da mu se javam novo mesto, će mi kaža nešto mnogo važno, što će mi kaža, efendi, ne znam. A on je vedno se javuva, da tropniš ti, uže će ti se javi, a? Sikter vek, djavo! Aha. Šitan. Evo. Sikter vek! Gavur! Hey Gavur! Buraya gel! Baban seslendi, buraya gel! Oraya gel! Gavur! Tatko ti vikaše! Brzo dojdiše vamo! Hay anas! Taşı ver! Ne odam, zote. Kako dođi me, kako? Bre, kako dođam, na baftana li dođam? Ne bre, ne bre, na baftana li dođam? Kako dođam? Čuj me na sreća. Ne vikaj. Su srce od Arslan i su obraz od kurva. Nemoj kurva, bre. Tak te koji ličila kurva. Ajde, Sinekov, ajde se, javi se ti od mene, jazik od mi se vrzla, ništa ne znam da kažem. Ajde. Nemala mi. Nije sme, Fatime. Laži, Fatime, to je sam. Ja sam sam. E, se pendicam. Dosta da kudova. I što ti kažem se? Pa ti li neće da ga zdajiš? Ništo ne znam. I vaj. Od kaj da zbam jas? Ajde, poži, tatko mu se vrati so stoke i so pari. I to i sada misli kako... Tatko mu se vrati so stoke i so pari. I to i sada misli... Šu! Ubo da ti ujdi sa životom... Taka ve sam. Napre kejpa. Ajde se, puši se. Pušti se se. Evo, denes me prati kej... Kožuvaro, oj kej... Kaj pa zdrigano Teofilo, da ti sprati jedan top kadife, dva topa svila, tri topa basma, pa četiri topa belo platno. Aman, aman,
Не прати, муселинда донесам. Па шанту. Ами, ама бе сопе. А шо те шанзе ли сте? Поста бре? Шо ти кажа друго? Не прати и кај кожува рибри. Да. Дисмете неколку штавени кожи од мечка. Ал, ал, ал. Леле. Оде видра. Оде лисица. Абе прати и кај хиртати златарот за некој златен прстен. Златна моја таки. Абе, абе, ке ме запустиш во реклинку, Редан. Не пошо, дова не може да биди. Дајте, Редан. Да го видиш фатим од некоја страна, татку му на цан. Абе, немој да го фалиш тој вештер, бе. Чујек, душа. Е? Чујек, широка јака. И тешка. Е, чујек, заглам. Заглам, шом татку му на цан да разбра дека там де тебе... Шо ти кажам сега? Кај, шо ти кажам сега? Абе, шо ти кажам, а? Молиш, тебе те сака во ум. Дека, тебе те сака во ум. Абе, дежа, бе. Аман, Морисотка. Мило ми е. Многу ми е мило, вели, шо силни цандојот ке таква уба и прокопсана мома. Аман, бе, сад. Јас, вели, на некој години бев тако. Па да, младост, лудост. Е, да знаеш, Фатиме, колку цанде тебе те сака. И ја сакала него, сотка. И живот му дала, а не ништо друго. Ама само ќе треба да некој алтар. Колку да му покажеме на стариот. Знаеш како е, Фатиме? Фрли рипче, да ватиш крапче. Така, бе, сотка. Разбираш? Разбираш, сотке. Хајде, дојдиш горе. Хајде. Пандуна! Хајде, дојдиш горе. Хајде, де, шо чекаш? Па тебе бира, че дојдиш горе. Не, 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 Фатиме! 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 Не, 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 дојдов и јас, Фатиме! Семјаме, веле ми, кажам семјаме, веле ми, Исте ме во... Абе, да ви ше мене, Пео! Јаваш, бе, јаваш! Абе, јаваш! Абе, ти јаваш, а сте јаваш? Ама, јаваш, бе, ја же, бе, видиш? А, добро. Лей, Самио! Лей, јаваш, бе, така! Видиш, Пео, водиш у мене право во куќа на Фатиме. Браво. Екефенди, Будурбу, куќа Фатиме, еве, тука е. О, абе, јас кажиш, Фатиме, водиш мене право во Фатиме. Е, а, ќе те водам, ама водата матна ќе те одведи после ако не ми дадеш некој грош. Абе, не лафиш, бе, водиш мене, не лафиш. Абе, ајде, води. Ќе те водам, ајде, да те водам, слепци, да те водам. Седни овде малце, а и јас малце да одморам, мајка да чуј. Ами, чуј ке ме шопреш? Да, ајде бе, Пео, ајде. Види го. Ами, јас го носам ке Фатима, тој сакам. Ама, ајде бе за толку, ај, ама, браиш ти, ајде. Панде! Панде, вали! Панде, бе! Кој вика? Јанче од Бучин! Оооо, е па кажи Јанче! Па не, али Фатиме дома е? Дома, а? Не, дома те! Ами каде е, мари, на Свендер? Па глеш, па, за тебе не е дома. А за мене? Фатиме дома е беше, а? А, за тебе? Е па за тебе ич! О, јулам бе! О, окнал да пукнал, шо е? Ја, кога гледам долу, Пео! Фатиме! Фатиме! Фатиме, морим, Фатиме! Фатиме, курс, Фатиме! Што си се расрекал, бре, Лајнар е? Значи, ако ти слезам долу, устата ке ти ја расчеш нам, така да знаеш. А на тебе, клето турче, ушите ке ти ги исечам, враце ке ти ги дадам. Разбра? Ајде си кара тога! Да, да, да! Што? Што? Лакавете, Фатиме! Тој се свечал уши. Да, да! Бурум, да ке верти! Бурум! Што ова е, бе? А? Беа, што ова е, а? Што? Што ова е? Шо ова е, де? Шо ова е? Да ше сами олези чор? Ба. И е, мако, де, па шо? Со мене само, мајката. Абе, што ова е, јас кажиш, бе? Што ова е, бе, шебек? Што ова е? Шамаш ти? Абе, што ова е, јас кажиш, тебе? Ти
мене платиш джеза се, за овој резило бе, еј, ти платиш мене джеза се. Ти што мене кажише едно, а ова бидеше етен друго бе, етен. Али ти лажише мене, ти, ти мене, оке чест лажише. Оке се гаде га таа лепу ка бека, да скинам се глава овде ке скинам. Нека е тој тој со... Ходи од тој лета га тој лета. Ходи, ходи, текај. Уѓе! Деја! Уѓе! Veli kortanica. Išu da da. Ah, čeri. Ah, šumina da ti sta. Ida tri, sekula. Ida tri. Ne uše adija. Što si se rastrekao? Mačka se otvone s neba i čaglušec. А, кнал те пукнал, ела вам! Леле, се купа, ако пео ме излага. Шо би ти излагал? Дека син ми Цандел ќе дојде утре облечен во трговечки, али ште и дека ќе ми ја купил стокава за 3000 алта. Му и слушам са пати, да ќе направи да се крием. Да ги покријаме, бе, ми да се спијаме. Таке помни, таке помни. Ма мицата ми се расплаке. Остави, не били. Никога ще су верувал, дека на вакво дереже ќе падам. Абе, доста, не били. Види ме на Шоличам. Шоличи? На Мајмун личам. Епа се, кој ти Крипко си роден во Прилеп? Ба ти, Гзо Мајчин, ти дали си роден во Битола? Боже, пази. Шо правиме се? Шо се бојиш ме? Па кај татко ти ојиш, бе? Кај вам, кај вам? Кај татко ти ојиш? Кај лам ја вам, кај змија лутица вам, пес да касни, од него ќе се отруе. Ете таму вам. Дебе, дебе, слушай, Сандри, види, ја се сапам со овие 3000 алтани, да и напучиме, и татко ти и фатиме. После ќе му ја дурнеме негде од Солунов во воден кавала. И после јас тебе табу да те напучам. Не, бе. Удоведен! Порно ќе си врзам камен около вратот, тој шлуп во вода, отколку фатиме да се остам, не, бе, така да знаеш. Слушай, а ојде, тропај на врата нас. Ој тропај на врат. Велиш? Ај, ој тропај. Полека. Леле, соте. Слушай, соте. Ај, тропај ти. Ај, тропај ти. Мене ќе ме познат, тропај ти. Оти ме да те познат и да не тропаш поинако од мене. Абе, ти си попрепрен од мене. Ај, тропај. Ај, боле, удри. Абе, удри посилно. Абе, удри посилно да се чу. Вака, вака. Не те чу. Како си ми тате, цјарен си ми? Синко мој! Убав јунар! Радосна старија да ми мој! Така, срејчо мој! Олеле, убав! Како си ми тате, цјарен си ми? Убав, убав! Оти си ми дојде, бе татенце? Дојдов, синко! На поклонение на црквата Свети Димитрија во Солуна. Одамна се токмев то да го сторам. Така. А најмногу бре, сине Цанде. Шо? Дојдов тебе да те видам и... Шо? Да ти ја донесам она стока. Па, чунки, толку време си во Солуна, па си се извештил во трговијата. Сум, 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 да. Ајде, повели седни. Повели седни. Повели се почнеш. Седни, седни, седни. Само, сине Цанде, ќе треба да ми дајш 3000 алтани за стокана. А како си со здравието, сине Цанде? Али си здрав? А бе, тато, здрав сум, чи излетам. Али си жив, бре, синко? А бе, жив сум, тато, чи излетам. Али те боли уше она? Шо?
Шо те болеш она тогај? А она? Види тато, тоа болеше, болеше и си преболе. Ми помина како на кутре, вака, како сто метла. Оп, оп, оп. Тате Дзем, знаеш шо? Најубо ќе биде да си поеме ние дома кај мене, да ми си легнеш, да ми се почнеш, татеце, и ќе ми ти сваре едно кафе, аджи кафе. Е, за кај тебе дома лесно, синко Цанде, само ќе те прашам. Ама право ќе ми кажеш. Без да те лажам, бе, татеце, прашај. Добре, сине. Кажи. Ти ли беше оно и вчера што се направи дека не ме познава и што ме врлива Цана, а? Ако бре, синко, се кажи му на татко ти, ако нешто си ја грешил, јас сум бил млад, тија джарија, ами ги знам тие работи. Каже се! Јас да, јас да се прав дека не те... Дека не те познам тебе, татце! Ајде не земај си греф на душа! И помрни се од место, да не се помрнеш! Ами ако ти кажам тото дека веќе има три... Оре, како три? Три и пол недели! Душава, кај ми запилкува да се врата во Прилеп! Тебе да видам! Мама да видам! Бар кукуле да видам! Браво, Цан! Тра за Прилеп! Така е со тама, не чуди се, татко! Оти други коча луѓе се излагале во тоа! Оти овде во Солноп има еден ајдамак што живе и што многу личи на мене! Ай, и се вика Санде! Санде! Ефенди Санде! И целите тат облечет во свила, во стрма, во кадите и ко женско! Целто се везен! Целе! Фатиме! Даде, да, не вака ко мене, бе, тато сиробаш, па види мен на шо личам, па на мајму личам, бе, тој се кажи, бе! Бре, мило ми е, бре, сине, шо сум се излагам! И мене! Мене. Грудка на срце ќе ми останеш ако беше ти сине Цанде. Ами како? Вака ми олесна. Грудката ми падна. А ми уште нешто ќе ти речам, синко. Кажи така. Неделко Келешо, ти го знаеш. Не сум чул за него. Е! Тој Неделко, сине, запнал да ја купува стока на дава, што се вели дури наддава. Оти овде ова стока е многу барана. Само, сине, ќе треба да ми дадеш 3000 алтани. Слушай, сине, па после дојди по мене да ме одведиш дома кај тебе. Но да, но таке, да. Синко, имаш ли ти некој сигурен магазин каде да ја сместиме стока, а? Абре, абре, татеце, шо те гледам смешен, па не беше тако. Абре, татеце, шо беден магазин, цел солун да собери. Кај беас? Кај беаскуле, ама понадесто малку од беаскуле. Многу убо, синко, кај беаскуле малку понадесно. Е, току там. Земајте ја стока на носете ја дома, оти луѓето ги знаете, со лоши очи ја гледаче ја уроче. Е, да се рате, кошите. Ајде, носете ја стоката во вашиот магазин. Оре, секула. Ајде. Еј, кајла па шмуви, земи на Ториго. Ајде на Ториго. Синко, носи кај Фатиме. Алтаните, сине. Алтаните, дај алтаните. Еве бе, татенце, до алтанче. Да си ми жив и здрав. Во здраве да се ми гјачиш, татенце. А носи кај Фатиме се задротам. Значи како што се договориме, татенце. Ти ќе ми дојдеш, тргај бе, тргај бе, задротам таму носи. Ти ќе ми дојдеш, ќе ми дојдеш дома. О, о, машала, машала. Значи татенце, ти ќе ми дојдеш дома на кафенце. И на локумче. Ќе дојдам. А ти секогаш ќе ми дојдеш на ракијче и на крастајче. Ај се дајте. Вие да ми дојте на јајца. Море секула, море златен. Го видели ти ова, а? А што се лаже? Лажиш грубо од мене. Го фатив и му платив, а? Е, 3000 алтани од Мурцко дно гизвајв, од устата на Ламија. Би шо ме гледаш ко некој мачор, море? Рочите сакаш да ми ги извеш, а? Те глемаджи, чекам да се сетиш. Шо да се сетам, бе, секула? Кажи нешто да не сум ја грешила. Не, бе, и мене треба да ми дадеш од парите помогите, јас не ли? Еве ти, појче, овде су економије. Абе, Прилеп, на секој трнче и лепче, овде дај ми да заголнам душа. Рани душа да те слуша. Јал, нел трипов, гроб, нема да и носиш парите? Голи се родивне, голи вземи, че влезиме. Пу, коплик, тргај по мене. На некој луѓе и петлите им носат јајца, а ја сам си и носам јајцава. Абе, за вас, Јашар, бе, чемо те паше? Иван Стопанката. Пеа, а Иван, пеа, лажише мене? Мајката, а мене кој ми излага, а? Ај, кај да ја имам заебано работата. Или пак... А Јанкула не му изедал таните на сина си Цандета? И сега,
Цанде, се прави курна, свърла чертина. Нищо, чакай, бе, не ми е за здраво работа. Отиде! Какво? Тетепа? Ако, нека върна чертина. Че върна, че върна, че си да върна. Па че видиме... Така се много години бъдете, Енди. Аллах, да ми ти дай здравиенце. А, иде бе, бабо ще отиде. Амин, амин. От Арно да не куртулите. Амин, амин. Бърм. Шок, шокир, беречат версен. Ама не чиниш мой здрав, не бе, Енди. Бърм, ами, седни. Корнише, мой зоб. Ляс, умрише, бе. Три ночи, три вечи, три ден не спиеш, не ядеш, и чи... Шо не ги извеш да му го пара? Чекаш да ти удри на сърце, а? Е така му дуре феди или я бакало. Море, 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 го болеше, запо. Го болеше, го болеше, го болеше, го болеше, го болеше, болеше. Болещина! Ти не можеш да знаеш какво е болещина... И тако не знаеш, я вечерата! Мене кога болеше, корнеше, бе! Умреше вежа на мова. А, мамо Дулефенди, той Илия Бакало от болещина на Заво умре. А? А, умре. Витти, моя каста на пчелицата. Ми, чим толкова болише, оти не вадише, оти не вадише, Заво, а? Ей, Ана Сана, оти чекише да умреше, бе? Табам, табам. Абе, бабо, штручин, бе, сега. Е, оти чекише, де? А? Е, оти чекише. Ама се рекло вака. Нашият народ рекло вака, речи го. Човеко пари има, ум нема. Ум има, а пари нема. А той Илия Бакало, го знаеш Илия? Не, кой Илия Бакало? Илия той ниски Бакало, църн, низък. Не, а... А, го знам, бе, го знам. Не, бе. Ето Илия Бакало пари имаше много. Ама шо дека пари имаш? Кога? Титис, скръжав. Не му се отвързуваше кесето. А нашия народ рекол, на скръжајо плучо му е долу кеджаволо. Арно, кажи ще той, Бресинко, Арно. А како викаш тебе? Мене? Пео ме викаат, Мудорефенди, да ти се много години. Де ме пеа, ти кажеш, јас пари имаш, а към немаш, а? Ау, како така, Мудорефенди? А лас сандък скраја да е од нас. Ами аз само се чудам, абе, зашто ти, солка глав, мислам, солку акал, се мачиш. Ами, оти не го извеш за пчело. А я сакаше вадиш во битола, беше каде тој ечим, Маселдадо, ечим им бе? Анги ечим им бе? Што е шеклери и неклери, те дави еден ечим. Е шеклери, а? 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 Ајуш, муду ефенде, ајуш! Там, ајуш! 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 Тој ајуш! Пеја, брат, тој ајуш, една клешта, на! Мене здраво плесиче поската! О, бе, Мудорефенди! Ами то не кош! Не кош! Во старите времена така вадеа заби! На човека вака душата да му е изва! А сега јок! Сега вака трит малце мари бед и болдиот и че да не седим! Аферим, аферим ти земише спорот од устата, бе! Ја пием да ти знаеш е тако ечим! Мудорефенди, ами... Тој е и тим. Нема шо да го бараме. Ја бебе го, јас сум. Јас вадам заби со маривет и со лесно. Машала, машала. Не веруваш? А кажише, а кажише, кажише маривет, а? Маривет, маривет, маривет. Ама, ама јок, јок лешта. Ах, мудрецати, лешта, јок. Јок, јок. Dikkat edin buna başıma herhangi bir bela getirmesin. Peki mi diyorsun? Beyaz peki. İnko. Peki. Akollaş işe. Seçem Gavi tete. Ne muy taka mudur efendi pati olmazsa seçeyle. Abi çe vidiş. Ko çe te gizlam zapçeto. Ко пеливан ќе бидиш. Че сакаш дури и оровака да заиграш толку шо ќе ти олесни на душата. Амашал, амашал. Ајде, шо ти? Алатите? Сега ќе бидиш. Мудр ефенди, стани. Стани, е така. Ајде, ајде. Е, ебе, Мудр ефенди, Марифето. Шуш муш дръж не дай. Шандара бандара кикири микири. Ја бав ти та. Седи овде сега. Е така. Е, Мудр ефенди. А, не. Сега ова... Појче да ти треба нема. Јок. Земи. И ова јок. Земи. Так. Е, сега. Едното крајче таму. Другото. Ај, зили.
Ей! Абре, що си ги разсипала око забиде? Че и вадиме сега сите! Йох, бре! Водише само той, що болишеше! А пеки, пеки му да бе. Че го извадиме само то запче, що боли. Чекай му да бе фендивака малце. Турчин бабуш. Абе, вземи бастунчето. Не. И че броиш от 1 до 81. Айде, бай, никак 81, не ма се маткаме цял ден. Добро, добро. Айде, до 10. Че броиш от 1 до 10 и на азар. Ай, почни. А, чекай, мудре ефендем. Не така. Нема да вати маривето, че се пулиш овде горе во стапо. Але чекай, ами и ти турчин бабуш, там че гледаш. Там, айде. Гледате. Ай, почни! Дир! Иди! Дар! Отм! Иди! Иди! Докус! Що видна, бе? Що видна? Опа! На здравје! Ете го, болното запче! Аферим! Е, чок ши тюрмени буарлардан куртарди! Е, мудр ефенди! Мудр ефенди! Прати се много години! Аллах да ми ти дай здравје, ракава да ти се позлати. Амин, амин, амин. Сега ти го, сега ти седиш, пиеш мој локум и јадеш мој кафе, брат. Веќи, веќи, брат, бурум, мудре, фенди, бурум. Ади, чапко. Бурум, ефенди. Ума се, јуштане каве локум улаѓак, тамам ме? Пеки, ефенди. Ади, устаќам, чапко. Бурум, мудре, фенди. Бурум. Е, пејасинко, ти астисинко, мене спасише бејата. Ама, едното беја. Едното беја? Едното беја, ти го јас имаше две беја. И ти беја. Два беја. Асти, другото беја мене тежише ептенчок. Ептенчок. Сполај ти. Мудре, фенди, ами, другото беја, шо? Ох, другото беля много тежко. Јас имаше в Алтисин, шестин бирќерка, едно ќерка и тој бегаше. И тој бегаше, имаше помини секи за 8 година. 8 година тој родише близко Прилеп, чипликот мој Аличај. Бидеше много гюзел, чок убав бе, чок гюзел, чунким убав, трлише око филен Кацилкара Исмаил бек. Он гледаше мој Назмије, Назмије име мој ќерка, од висок кула. Прелажише мој ќерка и фатише дженнем, сега јас бараше Назмије. Мудре ефенди, ќерка ти Назмије, велиш дека е овде во Солунов? Овде, тука бидиш, сигур тука бидиш, чуќим, кати кара измери, да што ќе ти умрише, пукчите ме, геберди, имаше два година како Назмије дојдише Солун. Мудре ефенди, да те прашам сега, Декшај, а ќерка ти Назмије, каква е, дали е вака со... Много убав, деджанам. Чок гюзел. Јелдас. Јелдас. То ти покашував. Око големо на... црно кафе. Кафе, а беги гајтан. А снага висок, висок, висок. Бурда доле. Не гирјаш нула нинек? Пеки, инак, инак. Широк. Мудре ефенди, добро, ќерка ти велиш, се викат Назмије. Назмије, а ту. Не, мениш е име, ама не знаем кој име земишеше. Добро, ако мениш е името, јас, че ја барам, ќерка ти. Че ја барам, че ја нам. Тамо. Ама отко че ја нам, мудре ефенди, како че знам дека тати е ќерка? Има ли некој знак, некој нишан? Чоколај, бе. Чоколај.
Od Levcicka ima nišan Benka. Ne uvjer su, ne uvjer. Benka, pejo sinko, koji najdiše moj nazmije dajem 100 altan žolto. Koliko? 100! To! Juz altan žolto hem rešadija. Pape Mudur efendi, za 100 altan, че прегледам сите леви цицки во градом и че ја нам черкати. Абе, ако... Пеја Евлад, ти мене спасише куртулише, ама сега мене Пеја Евлад болише бурда бе. Де се бурда? Камор, ами то, Мудор ефенди, то тука, то шо сега то... Ау! Ау! Ми текна. Ами корено од забо, дошол дури до таму. Вој, ого, голем корен. Вој, она сина. Ништо, ништо. Че си боли, че си боли, че си преболи. Ајде. Бре, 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 ама да диш, а? Каза ги ми биши. Мурда чекариор, бурасариор, а? Бре, хади, хади, хади. Ајде, Аллах, асмарла сан. Гюле, гюле, пе, гюле, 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 гюле. Хади, биз гирелим, азаќек истираат едалим. Гиделим, Кој вика? Е, Јончо од Бучин. Ај, море, Пео. Али малце ти беше наредил што го откркаше со Јашарбек, твој си веќе уште сакаш, а? Еј, панде, ајде, дојди да те прашам нешто многу важно. Сакаш? Ај. Слушај, па, ако, дај Господ, ќе си го добиеш и ти ветеното. Мислам, тајно. Ај, шон така зими да те чуја. Добро. Како да те прашам сега, ова малце странцко е. Направо. Еј, каква е, мари, леватациско тватиме? Пукурварин, за то ме викаш, бре, со тебе не може домакински бубе да се напрема, мене не може да ме маслосош, бре, така да се знаеш. Еј, панде, чеке, чеке, мари, чеке. Слушай, кога те прашувам за леватациско тватиме, не мисли ти то што мислиш, мари, бидала? Бра. И не само тука ти работи у мајката. Бра, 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 бра. Чеке, ај вака сега да те прашам малце. Опаку, а? Мај, ова, ова, Фатиме, од каја дојде? Слушај, да не нешто не е името Фатиме? Да нема некое друго име? Пео, глеј, Фатиме, не е родена тука во Солунов. Ами? Ами... Во чифли го на татка си, а личер, приле. И не се вика Фатиме, шо ти стана бре, кога имаш мрави в гајче на се мрако. Како се вика? Назмије, шо те. Еде, шо ти стана најадеш, бре, сиот се саштица, се пеплоса, ко скончанијето да ти дојде. Добро. Како рече дека се вика? Кој, бре? Како, бре, кој? Ова, Фатиме. Назми. Си го преправила името за дека бегала од татка си, кој сакал да е преколиот и пребегала со еден турчин шо е прелажа. Десет. Ти, ако си токму, ја злата ја. Шаттелап те, кој е мој друг. Педесет. Сто. Одавде ќе подзачекам. Одавде го пачи позачекам и овде ќе ги начукам. Еде, шо туку сметаш, шестапиш, пресметуваш ко некој еврен да го видел Господ. Сто, е шо сто? О, мори, панде, мори. Да те бацам, сакаш? Так ти. Еднаш, еднаш. Еднаш. Ова мори шо ми го каже. Нема ти го заборам никош во живото. Да знаеш. Ај да видим. Добрината, добрина си носи. Епа. Само, ај мори речи. Ај речи. Неко го зеј мојон турчин за маш. Пак ти за него. Знаеш шо ам патевати зарај него, бре. Знам. Знам, ама сега малце поинако и работата. Дојте. Цанде. Ефенди Цанде визлага од мерата надбор, мори. Бре, бре, бре. Кажиш кој джуптин, бре. Чеке, мори. Ви лапна тие 3000 алтани и остај бели в очите. Бре, бре. Како, мори, бре, бре, бре? А тие 3000 алтани? Па не му изе татко му, а джијанкува божем за стока. Бре, бре. Нема стока. Нема, лажни. Нема. Тие се полни со крпишта, парталишта, ортомишта, дјубре.
също имат на болище. Ле, шо ми знака. Кажа. То ще случва. Ако ме лажиш, со ногти ве очите, че ти скопам така да си знаеш, аби... А вчера бе... Панденце Гулав, че вчера беше така, ма денеска е вака. Слушай го... Еве, ида. Не може да го спрашам. А, проклет вещер! 3000 алта не ми се за вречи полни со парта лисоковски. Отфати ме парите, ги запусти, пузда останам. От се вола само јас труден осам. А не, шанде ме, шанде! Абе, оти ми го валкаш месото, моле, дай ми го. Слушай, мамо, Оди, отворе, крши тропај. Дай ми го ваму глата да му ја скршам. Дай ми го ваму коските да му ги здробам. Кожата да му ја одерам. Крв пред очи ми е. Крв да сери да моча. Отворај, крши тропај. Бргу! Отворај, ти ја ќе виш. Отворај. Секула! Секула! Моја джекула! Отворете! Абе, отворете да вимам. Ушите глуви да вимам. Отворај, коптица! Исте си да видиш! Кој е? Сега ќе ти кажам кој е. Ајде, препатило ме, Лујче Божидре! Кршите порти, коле, колеве! Ај, кршете гладори, ми се ало! Слушај вам, уме, гляште, колко сум нервозен! Ај, колко не, колко се тресам! Ако те потватам, јас тебе прчу стар! Крв има да промочаш! Викај ти се за тој батал, че однате да не влезам јас! Оти не кезде ке вати! Слушна! Што реко беше? Ти што така што ти? Абе, враќајте ги алталите, оти пуза ќе ме направ, така да знајте. Поврема се кула. Некој питаш ги, джупци, аджија, не миличат на сала в Луиджи. Татенце, златен мој. Душман клет да ми беше, ки имаше малку Исав. А бре, татенце, бре, а бре, 3000 алта ни ми зеде за вреќи полни со партали, со джубре и со коски, шта бре? Татенце! Шо велиш, момче, не пара те слушам. А бре, кој си ти и шо сакаш? Секула, а бре, кој се овие луиѓе? Де момци изда... не бегај ти, мам! Застанете да ве видам порно, може че ве познам. Слушајте вам, хај сега фатете се за рац. А, така. Де да ве видам порно? Сега ќе ми заиграте едно орце. И чифте чанче игриво, турско оро убаво. Опа нина нина нај, нина нај нај, нина нај мило боме, нина нај нај. Опа нина нина нај, нина нај нај, нина нај мило боме, нина нај нај. Стани момбе чанче, чанче, не знам везе. Чингилаки. Абе, кој се овие луѓе? Нису ми вишол до се, аджија, нису ми чул. Жукаат на врата, ако чукнат. Како ли? Али се избегани од негде, али се... Абре, како ли? Абре, тате, си бе? Абре, јас сум син ти, цате! Абре, тој е, тој е! Ете, тој ме знае! Од малку, од малку ме знае! Оти се преш, дека не ме познаш, че кажам, ма мама, така да знаеш! Тате! Кој си, рече момче? Кој си, рече момче? Цанде, немој, Цанде. Песи си су! Немој, Цанде, немој. Волчи си су! Цанде! Абе, враќајте! Секула! Секула, овој ми се гледа како некој штракнат. Да си влеземе, да си немаме работа со овај. Абе, ти сема ти кривот ми јасе! Сус! Ајде, си ој мај. Цанде, немој, Цанде. Цанде, немој! Абе, ти си крив! Абе, што ми направи? Јас од дрво нозе да си напришме! Абе, Цанде! Абе, не златен! Остани тому! Што ми направи? Цанде! Абе! Пу! Пу! Пу, пу, пу! Пу! Што ми направи, бре? Кого најдов да слушам тебе? Појди рече кај Фатиме. Ти кажи се како шо ја! Добре, како не си ескрши глата пред да ми го дај што ја совет, како? А сега,
А сега што ми останува? Јаже толку вратот. Ај ми, со здравје! Цаки, цаки! Леле, како кисе сам пред очите на Фатиме без кршена пара, како? Леле, мајче! Санде, Санде, Шш, море, бегај таму, не те сакам, бојче! Ајде, треби се! Не те знаеш за таков плачко! Шо ти молиш, ајде! Ајде, стани, че се изчепиме некако, ајде! Ајде, и од ова лошо ќе се изваја! Аме, од ова полошо! Од ова полошо, здравје со те! Сега, да земиш еден анџер и да ми го брсниш право в срце! Не, Санде! Капка крв нема да изтече од... Ах, Санде! Да, Пенчо! Санде! Санде! Кажи за те! Абе, Санде, човек од се може да се изваи, ако не изгуби ум и разум. Така е. Слушай, без ум и разум. Е, дури тогај може да се рече дека... Шо? Леле, Санде, ја ебав неутката и то на летање. Добро со те. Ајде да кажеме дека не сме ебале утка. Нема. Ајде да кажеме. Добро. И друго да кажеме. Тебе... Да кажеме дека имаме уше, ум и разум. Ама шо дека ме соте? Кога не имаме ни скршена пара. А од сите страни. Саде борчуј. Леле, мајче! Си видела. Санде бе. Кажи соте. Аби Санде. Саде кажи. Што ти немој, пак да почнуваш? Хајде, кажи. Немој, безоте, ме знаеш како сум, ке се ухочам, хајде, кажи одма. Санди. Санди, шо направи, Златен? Санди, бе. Леле, како ќе кажем дома? Како ќе кажем на фон? Санди, Златен, хајде, хајде, да. Ай, Санде бе, Санде, шо да правам, да те помочам да ти помине урокот. Не, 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 креди ме, креди ме. Опа, ајде, Санде. Абе, со тебе, шо ви наве? Абе, кај ме клај, бе, море. Кај ти клај? Абе, на кафето, бе, море. На кафето? Абе, со тебе. Абе, па долодите, бе. Леле, леле, овие ми се и црквени, и мртвени, бе, со тебе. Види, види да не има нешто. Има ли, бре? Има. Много е. Шо има? Па има... А? Пат. Пат. Ага. Слушай, ага. Ај види да не има пари. Санде, а? Го забришам. Обе, обе, кој ти го забришам, обе? Кој ти забришам? Санде, да ти стиснам жил. Не, бе! Не, бе, како да ми стиснеш? Со малото прсте? Не може! Ја, па да ми остаеш после желбата. Слуше, а би знаеш де? Оти има еден лек. Пак има лек? Па има. Ајде кажи. Дома не ли имаме еден рубин? Имаме. Чуеме, че го земе, че го донесеме на Фатиме. Е. Да уше ништо не знае. Така. Че не викне горе. Е. А нојта. Е. Кочи испо заспија ците. Че ги заколиме. Не бе, не бе! Че испо крадиме се. Знаеш ли, шо? Знаеш ли ти колку бисери и злато има там во тоа мусандрата во Чехмежев? Кво? А после? А? После? Че му е тоа време негде од Солунов? Оле, ум! Абе... Во голема нужда... Човек си ги продава и децата, а не пак да кради. Е, че прамко, шо велиш? Сеа дојме дома по Рубино, а? Ни, така значи песи си муеден,
Јој ти пуштај го дома то курвино копиле, верувај му неговите сладки зборој. Ах, мори Фатиме, саки ваков, саки таков, саки среќа, срце, душат, саки ашла, карамија, никакве, кршовере! Чекай, мали! Шо маш, бати на секој? Глеш, глеш вака, е вака треба. Ага. Аморе, Пео, абе да не видев со моите очи, да не чуев со моите уши, никому не ке му верував, жими мајка. А јас ко ви веле? А вие Цанде, Цанде, ефенди Цанде. Најдовте црква се крстите. Цанде златен, цвејче, јалда, зокум, а Цанде лајнар. Лајнар. Ете си отидоа 3000 јалта, нико да и немало пустиње, вати, аморе. Фатиме се, а дам лаче јутри. Е, слушај. Панде, јас сега ќе одам да го донесам мојот јашарбек. Е. А ти кажи и на Фатиме, нека не фрла многу чифтина, нека гледа малце шопај. Е, сега јаста работа, нема се Фатиме шо да бара ого на ланско огниште. Си отиде цаки, нека дојди јашарбек. Шубо. Пилетом ми пее, рано на сабајле, рано на сабајле. Сега гледам овој Пео, ние вистински пријател. Епа, не гоа че си стана. А Сотка, Сотка нека си се забриши малце кај шо се накапал, ете така. Миле мајче, ајде и кажам на Фатиме. Ајде, Ќерко, Ќерко, кажи малку бре, живи ти Бога, дали знаеш? Веќе ти кажа, мајче, шо знава, мајпо, може ми да изсврлиме она вречене од... Од овде бе, ни ми усврдуваат куќа рада, ајде, бре, бе, ајде, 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 што да ти приле. Види, Ќерко, златна, абе, дали знаеш, може би, за некој Цанде од Прилепче живе овде во Солунов? Цанде, веќе. Цанде. Млад. Епа, млад е? Тргој. Така. Тргој. Тргој. Така, мал. Еле, куст. Да, куст. Го знам, како не сум го знаела, а вие за нашиот Цанде прашувате. Тука е тој, тука. Од утро до лајчи, од ојч до утро не си става од нашава куќа. Ќерко, рече вака од нашава куќа, кај нас, кој сте мрзлатна тоа вие? Ами, ја. И мојата господарка Фатиме. Првата ченгија во Солунов. Там да и дава се шо има. О, мори мајте! Мајче, моршо му стана на момчево. Ништо, ништо, ме жегна нешто околу срцево, може од врејчите. Ајде, море, те гледам, млад кревок. Мојиш ако сакаш да се поиш горе? Ами шо оберам горе? Кај Фатиме будалче. Сам да си отиде, јаша руша не дојде. Ај шуте... Лезе ти види. Ама се разбира, ако имаш пари, глеш, па без пари го нема мајсторо. Ај, Фатиме, ични и сајкали без парешковците. Ете, Цанде, например, рана ја проплеска 5000 алтани. О, мори мајчите! Ама мајче, шо го е на момчево, малку, малку, каде окнија. Ами ништо ми застуде нешто го усрцево. Си настинал, кутричок. Хај, море да ми имаш пари, па да ми поиш горе. Па тим че на че ми ти ја истерале синкара, дори да се свртиш, че ми те стопли, па дори че ти изгори. Ете, ете, зарај тако ви изгор сам да и вети оти че ја земи за жена. О, мори, мајките! Абе, шо ти е тебе, фала, бри, продаваш или шова, нече, одна синката, немој мене да ме вапкаш. Абре... Јас ќе ти кажам шо е работата, ако се криело да се докриело. Ам тој не е момче, туку мома, мома паца, свршеница на тој Цанде шо живе овде во Солунов. И беше таксал дека ќе ја земи за жена, направив не и свршувачка, дотука бидува. Ајде... Толку време помина од Митроен, па помина Божик, помина водици, поклади, велици и пости дојдоа. Гласот себе не пушта, али е жив, али не, дојдов не ваму, да го најме и да... Среќа наша е што се згодивме на тебе. Ќерко златна, абе, али ќе сакаш да и кајш на таа твоја така доматинка,
дека е сам да е свршен за паца. Паца? Со ово име. И не мож така, како шо сака тој денес една, утре друга. Па то, ко добита, ко на. Аде, аде. Не, не, ај чедо. Доста пацо, не е време сега за плачење, туку да го најме, тој ајля. Ајля, сестри, зрани, ајля. Е, да го најме и да го одведеме дома. Бабо, мори. Ей, бабо. Помагај. Дај, бе, дај, гајри. Прај, гајри. Златна, ела ми златна, па ти леле, бабо. Еле, ела ми златна. Ела, бе, че ме надробиме на так и таква попара, шо не чезне, и кај му е гадно, кај глата. Така че му го попикаме по-женски. Ај, целе, ти да не тропаше кај дуќе на наки таки. Абре, Божине, остави ме, бре. Шо то стане? Ова дујчено на киртак. Добро, ајде речи ми дека тоа е дујчено. Ова вратата на киртак и е предна. Е чудно, много чудно. А ние убаво слуша туп-туп-туп. Таму гледас, видис? А, видиш. Таму видис грей сонце. Е? Е, овде е Егејцко море. Каде? Црвено море. Мртво море. Јоргос биди сигурен како дом. Таму морас биди с киртакис. Овде. Е, еве го, го нема. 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 Слушай. Кази. Да заеме да го грабиме киртаки. А? Да го грабиме, бе? И? Той, ой се кај вече кајша. Ой. Кој че излези от тъм вречата преку го и... Ай! О, и че му ја дам лопатава да копа, нели? Окей, окей. И шо си шут, бе? Ти си шут. Како? Шо те гледам? Абе, че го врзи, бе. Е, е. И шо? Че го врзи, бе. Че му заеме кучоите и че си врзи, бе, дуйче. Ха-ха, после. И после ќе го заиме целото богатство. Ај си правио! Че има подругилени алтари за сите. Повели, сега ќе видиш Јашарбек шо си направи тој деме кој. Ефенди Цанде, шо ја украде 3000 алтари на Фатиме. Дерава. Нашио народ рекол, абе кој шо кради, не ќе се најади. Еј, ти... Фатиме, ама јаско ќе го ватам пандено. Оооо, рскоти, плускоти, ќе правиме, дршме, мори мајко си испострав. Абе, абе, затнише тој уста, влезише тамо некој мува, бе, еј. Теки, Бекефенди. Ајде. Бурум. Ајде, ајде. Бурум, Бекефенди. А, Бекефенди, сега, абе, царој ќе станиме. Царој! Ага. Ќе видиш чија, чија мума е Фатиме, чије чупе е Фатиме. Абе. Е, абе, брзише тој јазика и водише мене право во Фатиме. Ајде, водише. Тики, деке фенди, тики. Ај, сега ќе видиш работи од дубај, пубај, од слатки, постати, абе, шерпе цанки. Добро, бе, ајде, водише, ајде. Еве сме, тука е куќата од Фатиме. Е, ламо тој. Добро, да. Бе сега. Фатиме! Ама не треба и гжел. Фатиме! Фатиме! Пеа, мори, сен ми се. Бујрон, што сакаше, бре, пеа? Јас сум Фатиме. Бенде, бенде бурдајм, Фатиме. Шеј, бана, хош келдим, вар ме? Јокса? Вар, Јашар, бе, и вар. Хади, бујро и јука, Јашар. Пеја, пеја, идише горе, Фатиме. Ајде. Е, Фатиме, Фатиме. Вака побргу да онадеше. Твоите 3000 алтари не ќе лапнеше матната. Таква ми била късмет, мори пеја. Само, не бери гајле, Фатиме, ние ти носиме друзи алтани. Ја? Јас и Јашарбек. Пеа, алтан, пеа, хади, хади, моли, дојдеш горе. Фатиме, одма ќе се качиме горе. Бујрон, Јашарбек, бујрон, Јашарбек, бујрон, бујрон. Абе, шо стоиш како кол тука дрвен, бе? Абе, шо чекаш, абе, влегувај на те, дури не пушта, дури се нема и спишмането. Е, сега тран. Вади кубуро! Вади кубуро и транче. Кубуро вадим? Абе, што кубур, бе, кој кубур? Бујро! Абе, не тој кубур, бе! Да, да, тамам, тамам! Иди ме, иди ме! Тамам, ме, пеа! Иди ме! Јагер, бе, Јашар, бе! Фати ме! Фати! Фати ме! Фати, Јашар, бе! Фати, ме, сана! Пати, мори, качам го да... Пати ме сама. Бујрон! Јаша! Ајле, те тракаси, ме! Ајде, че ми е зле... Ја че вардам, ко че видам дека иди, че видам и шарецо... Кашлен. Као?
Taki. Buyurun. Teşekkürler. Buyurun. Güle güle. Bak, bak. Gel gel, lokum baklava ver gel. Güle güle. Вземай му и ключеите и да бегаме. Ася, слушай сега, кажи се. Значи, ба, полека се. Кажи, пред да го дадеш рубина, така? Така, има малко со музиче. Значи, сота, ще те правиме сега, ще пееме? Да, ще пееме, па ще саха нека биде. Значи, ще пееме, море, море, слушай, вамо се, сота. Значи, види, значи, работава е селото гори, бабата се чешла. Абе, оди тирай, не бой се, я сум со тебе. Додон, айде, айде, айде. Пополека, сота, само пополека. Значи, сота, како рековме, која песна ќе ја пееме? Како која, бре? Која, која? Девојченце. Да, де, девојченце. Само соте да ја почнеме од де, жити мене, од де да ја почнеме. Од де, ама долно де. Така де, девојченце од де. Почни ја ти прв, ајде. Ајде. Три, четири. Девојченце, драга, те ми јанушке, љубил би те, ама си ми малечко, малечко е зрно бисерово, што го носат невести на грло. Треба да се не заланде, девојчеце, драга, јубијанушке. Ljubil bi te, ama si mi malečko. Ove, trebete se! Malečka je, da ptica pretelica, što mi leta od grada do grada. Što mi leta od grada. Шо е мајката ова завивање пред кујчава? Човек око на око не може да клаји. Абе, кујче вие немате дома? Ефенди Цанде. Море, мамичето, да ми ти го разплачам јас тебе. Од кога те немам видено, чутек те ни ми го капчето. Срце му ми запилкало тебе да те видам. Оу, оу. Шо се кријаш, бе, сотка, вашкар? И ти си долу, а? Јај се ја климчи малце пред врата. Да те прашам, соте, нешто многу важно. Ајде, де. Абе, можеш да ми се ватиш малце за клепалово? Ај, види го ти, види го ти. Се качил горе. Шо се прчиш горе? Слези долу ако ти држи, па да ми ти истерам тоа свитките 16. Така, соте, така, така. Јас бев долу, ти беше горе. Сега јас сум горе, а ти си долу. Абе, сотка, свето машко ти е скала, ама и чколија. Коче си горе, да си мајстор, достанеш горе. А вие, брат, е заебавте работата, искашкавте, абе, фирале направивте. Абе, не јади многу. Оти че се засркнеш, Бишко Мариовска! Слези долу, ако си меја! Па да ми ти го исправам тоа чурко! Така, така, сата, така! Слушай, машко, ако ти слезам долу, ќе ве изем двајцата како лепни сол! Слушай, не бричи стап! Така, сата! Ај, не бричи петел! Слушай, ај... Не драпај пиштоли. Така, соте. Не драпај јајца. Ај, не јади лајна. А, јади лајна. Ај, јади лајна, бе. Ај, јади
Фатиме, бе! Абе, Фатиме, знае да... Абе, кой не? Абе, търските да му ги дадим! Абе, Фатиме! Панде! Пандоро! Биле се бори, Панде! Да не колише никой жива? Боже, ти ма... Аз съм Фатиме! Не, хаба, таки! Фатиме! Насъл съм таки! Фатиме, убайно моя! Цвейче моє шарено! Зар заборай, Фатиме, дека я с тебе, како я со тебе, нели? Я не чекала ово от тебе, цаки. Що мори, Фатиме? Леле, уште прашува, що море? Ако се симнем долу, абе, абе, без ногтиве очите, че ти изкопаме, така да знаеш. Видела, шо се засукала, бе, ваква песоса, не знам, я видел до сега. Слушай, Фатиме, Фатиме, алтан мой, да не пеја нещо, бе, излагал и лажи, ко еврей. Слушай, Фатиме, до еден збор, што ќе речи, се ќе излажи. Лажи, лажи се крсти, тако ќе ништо е. Е, значи, ако не му верувате, тогаш не е, нели? Кому да му веруваме, бре? Со моите очи видови, со моите уши чуев каде отидоа 3000 алтари од Фатиме. Ништо не знам за тоа, нели што те кажи? Ништо не знам за тоа. Ништо не знам, еве, Фатиме. Фатиме, алтан мој, слези долу, ќе ти објаснам се од збор до збор како беше. Златен сам и ништо не знам. Ама, еве, Фатиме, алтан мој, знаеш јас дека ќе ме разбериш ти мене? Не знам, не знам, баре. Фатиме, али, знаеш, бре, Дилбер, дека имало едно свршеникаво... Кој, јас? Не, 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 за не, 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 Амори, Фатиме, како се викаше, му го заборев името. Уу, Исмаил Паша. Еј, викнеш, моли, той сечеш главата, ја грузила. Е, да, да. Немој, моли, Фатиме, уште ова глава му остане. Чекайте, бе, луѓе, бе. Чекайте, бе. Чекай, моли, Фатиме. Абе, чекайте, бе, луѓе, бе, како така ке ми ја сечите глата? Па немој, моли, Фатиме, така, па јас не сум... Па јас не сум петел да ми ја сечеш глата, па... Па чекай да те прашам нешто. Нема што ти прашала. Е, хади, гледала малку. Ете, гледала. Кажи, Фатиме. Јашар, беј. Е, са, Јашар, беј. Риѓа, идерим балконачи. Ако да не, Јашар, беј, балконачи. Евар, Фатиме, женам. Ај. О, мерхаба, цамди, ефемди. Гелдин деме, гелдин, ха? А, дојди ше. Јашар, беј. Јашар, беј. Еве. Горе в кревет. Еве. Јашар, беј. Риѓа, идерим ашија ен. Булнат, евиме, јакмак истиорлар, Јашар, беј. Абе, Hadi siktir buradan be! Hadi siktir! Hadi siktir be! Hadi siktir be! Hadi siktir be! Hadi siktir be! Hadi Тука се јави тука. Оке, дуќе ова ким така ли се јави? Па, добро се јас, нам кај се јави. Ами ако е так? Шо? Ами уште два паши ја ни останува до дуќе ова пајча. Ами да, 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 чека, јас кажи с каде копас. Е, каде копас? Чека, сега видиш. Моле, моле. Скрипс, о. Каде? Тука? Ти ќе видиш, дај пенеро. Оди се. Ајде, оди што ка копас. Само чека. Лука копас. Лука рече се. Ајде, чуеме че копас. Амам бре. Лука копас. Абе, пусти ме. Луѓе бе. Абе, луѓе. Брајча. Луѓе. Абе, сопрај тебе, брајча. Бре, Божје луѓе. Абе, каква гозба, брајча. Што рече? Гозба. Ова за него е гозба. Ова попара тој што ни ја надроби, за него е гозба. Држи со те, држи со те. Са ќе му го крк на множот пет крк, да речи. Ќе го заколат како јаре. Боле, како јагне. Држ ми! Луѓе! Луѓе! Како јаре, ќе го колам, како јаре, ќе го колам. Мудур ефенди, тамам ми треба. Мудур ефенди, бен Марјовал пејо, булдум казан. Нерде, каде? Ова има под левата цицка бенка и се викат на змије.
Kızım! Baba! Evladım! Evladım benim! Baba! Kızım! Hadi be! Hadi bakayım kapatma titka! İma sotem! İma tolkala Bemka ima! Ay! Mudur efendi! Mudur efendi! Ti dojde li sega stracata na mesto? Dojde še, pejo! Ja? 100 altın! A benden! Ha, 100 altın. Tamam müdür efendi. Tamam müdür efendi. Spavaj ti, da ti se pozlati rakata müdür efendi. Allah da mi ti daj se što ti srce saka. Amin. Amin, sinko peja. Jašarbek, ne rodila majka moma uba, po uba od Фатиме наша. И дома и тинка. Абе цел солун зборува за незиното богатство и за личотија и за дома и тинлук. Али кандисуваш да ја земиш Фатиме за жена. Йок. Евет. Веќи. Фатиме, еве ти мори маш ко петело наш. Маш, маш и пол. Абе камен давати, вода ќе пушти од него. И вода, и млеко, млеко. Така, така. Абе, јуначиште, да ти е страв да му сопуриш вака. Али кади сваш да го земиш, Јашарбек за маш. Фатиме. Јо, што ја бе? Што бе, Јо? Што ја? Евет! Евет! Ајде сега, двајцата в кревет. Абе, афе, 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 луѓе! Абе, што нумам ли аз, па што ја бе сега? Абе, како е луѓе? Фатиме, алта мој, па што ја бе, луѓе? Што нумам ли, како е луѓе? Еј, не сонуваш, ефенди Цанде. Не сонуваш. Еве го татко ти Аджијан Хула, кој ќе те освести и ќе те врати во хлеб кај шо мајму не играло ти нема стапо кој да му го држи. Само моли го за пушка. Ајде бе, шо чекаш, море, дибек. Бе, шо чекаш, маслинка? Ај, ој. Даде! Јас сум Сити Цанде. Али ме познаш, тато, али ме... Ајде, води ме во прилепо ти овде, за мене лепче нема и... Прости ми, тате, ќе ме... Добро, синко Цанде, нека ти е простен. Ама, да знаеш, сине Цанде, понекош човек кој е појак од камен, ама понекош послати од јајце. Шубо го кажа ова, тато. Дома ќе ти го кажам уште пук. Немој ме. Еј. Абе, не ци молете, двајцата. Абе, шо ци молиш барем ти, ефенди Цанде? Овој век колку е мил, толку е и гнил, како за кого? Еј, да не се викам јас, Пејо Мариовецот, ако и за тебе неам нешто. Ќе видиш. Тандо! И шарето! Шо може ти? Аха. Мајце! Ај! Глеј горе! Заки! Пацо! За тебе! Абе, бабори, пацо бори ти тува, аби шо бара пачамос, леле, сразу бе! Абе, кај се најдоа сеја сите овие луѓе житиристо за секула. Абе, трпете! Во солуна! Ах, пацо, бајно моја, леле, злато моје, леле, шо си ми ослабена, шо си ми уба, да те видам уше на... Леле, шо е? Син ти. Син ми. Амори пацова, моје? Ами мислам. Како мори мислиш, и моје не е моје? Сега ќе видам јас. Дали е моје или не е моје? Исто во носо ко мене. Варно во носо, колку во умо. А ти де мори? Тебе мори панденце, мори пиленце, мори злато, солнце, јагне, джигер. Тебе мори панде ми те давам на овега. Али канди се ваш да го себеш за маша, овај гургут мори. Абе, Пео, ами... Мене ли ти ми кажа, о ти ме сакаш, зре само за себе? Те сакам, мори панде. Те сакам, мори чупе моја на јубама, шо дека те сакам? Како бре, шо дека? Шо дека? Кога градешница моја ме чека жената ми звезда. Леле, звездите, ле, извини. И ме чека дома моите дечиња. Леле, ме чека
дечињата Јовче, Петре, Трајче, Најде, Стојанче, Митре, Таца, Јованче. Намали, Боре, намали. Абе, толку се... Ау, бе, че си го заборајав. Че си го заборајав, чупето моје најмило на јуба мандувчето, че си го заборајав. Бе, Луиџе. Ај, шо е ова? Мария! Ерхоме, Мария!